има слободни столчиња тука напред, може слободно се смести. Добра вечер, почитувани гости. Јас сум Кристина Вличик-Бекарова од невладината организација ХИРА. Како што знаете, ХИРА е организација која што веќе повеќе од 15 години работи на унапредување на сексуалното и репродуктивното здравје. Денес сме тука по повод вчерашниот ден, 28 септември, познат како Глобален ден за акција за пристап до безбеден и легален абортус. Кој што ХИРА веќе повеќе години заедно со други невладени организации од платформата за родова еднаквост редовно го одбележува. Правото на абортус како дел од корпусот на сексуални и репродуктивни права е гарантирано со Уставот на Република Македонија, а исто така и со меѓународните договори кои што Македонија ги има ратификувано. Секој обид да се ограничи или да се оспори тоа право сериозно ги нарушува слободите на девојките и жените во Македонија, а со тоа ги деградира и сериозно влијае и ги разнишува сите обиди за воспоставување на родова еднаквост во нашето општество. По донесувањето на законот во 2013 година, кој што се донесе по кратка постапка и без јавна дебата и консултација со стручната јавност, со невладините организации и активистките пред се, правото, односно пристапот до абортус на жените и девојките во Македонија им беше отежнат и ограничен. Впрочем, по 2013 година ние како организација бележиме случај на жени кои што се нашли во ситуација кога здравствената состојба им била загрозена поради новите воведени рестриктивни мерки. Токму поради тоа денес сме тука заеднички да отвориме јавна дебата, може би за прв пат, да аргументирано и организирано дискутираме за тоа како да ја подобриме состојбата со репродуктивните и сексуалните права на жените во Македонија и како да го подобриме здравјето на жените во Македонија. И искрено верувам дека ќе имаме продуктивна и успешна дебата, а сега би ја замолила Теди од МОФ да даде краток вовет на тоа како ќе се одвива дебатата вечерва. Здраво од мене. Ми представува особена чест поблиску. Среќен сум што можам да отворам дебатата, да бидам една од личностите кои ќе отвори оваа вечерна дебата. Со задоволство прифативме понудата да работиме на овој настан и со задоволство секогаш кога ќе бидеме поканети, организираме јавни дебати. За оние кои не познаваат, Младински образовен форум веќе 15 години работи на полето на дебата. Ние веруваме дека на секој млад човек му е потребно да се едуцира и да користи дебатата дали во формалното или во неформалното образование. Веруваме дека дебатата води до продуктивна дискусија. Веруваме дека со дебата аргументирани ставови се градат секојдневно. Веруваме дека помага во анализа на перспективи, веруваме дека помага во анализа на теми. И на крајот на денот веруваме дека помага на луѓето да изградат собствени ставови и притоа секогаш при изградувањето на своите ставови да ислушаат другата страна колку и да им се чини дека не е еднаква на нивната. За крај, во општеството во кое живееме, каде што не гледаме присутност на јавна дискусија, Младински образовен форум милува да организира јавни дебати, бидејќи веруваме дека во македонското општество политичарите не излегуваат често на јавна дебата. Веруваме дека ова наше многу аналитичари избегнуваат дебати или она што се нарекува дебата е еднострано поставување прашања меѓу модераторот и говорникот. Особено е важно да организираме дебати на теми на кои неретко се организираат дебати. Како што кажавме досега, темата абортус е многу ретко дебатирана во Македонија, за жал. Па така, оваа вечер ќе дебатираме на теза, овој дом верува дека политиките за абортус не се во прилог на македонското општество. За потребите на денешната теза, имаме малце различен формат од оној кој предходно сме го поставиле. Пред мене ќе седат 5 говорници и за разлика од предходно нема да седат поделени во тимови, туку секој од нив ќе се го изјаснува ставот на тезата. Остатокот од форматот ќе ви го обясни на нашиот модератор, како и останатите тези на кои ќе бидат изјаснети ставовите на говорниците. Би сакала да поканам нашиот модератор Душица. Се надевам дека ќе уживете.
Добра вечер и од мене. Благодарам на Хера и на МОФ и на останатите организации што јас бев нивниот избор за модератор на вечерашната дебата. Особено ми е мило за темата, големиот одзив на публика и сте како говорниците и се надевам дека дискусијата ќе биде аргументирана. Светски ден за легален и безбеден абортус, светот го одбележа вчера, Македонија го одбележува вечерва, сепак заклучокот е еден, дека иако свеста за легален и безбеден абортус е на релативно високо ниво, сепак се уште се дебатира, има потреба од дебата за оваа одлука која што во земјава според што е гарантирана на секоја жена, како право на избор, но и право на носење одлуки на жената кои што се поврзани со нејзиното тело и живот. Каков е патот за реализација на оваа одлука во земјава која што сама по себе не е нималку лесна? Во земјава абортусот е регулиран со закон кој што беше сменат во 2013 година по скратена постапка, на која што предходеше бура од реакции од повеќе инволвирани страни. Законот, откако се смени, во него се додадоа дополнителни процедури кои што треба да ги изведе секоја жена пред интервенцијата, односно пред самиот абортус, задолжително барање, задолжително чекање од 3 дена, задолжително советување и повисоки казни за лекарите. Ова е разбранува јавноста. Според законот на жената и се гарантира самостојното право за носење на одлуката за прекинување на бременоста, меѓутоа треба да се анализираат и сите фактори кои што придонесуваат за таа одлука и за сексуалното и репродуктивното здравје на жената. Имаше протести, имаше и контрапротести. Имаше и иницијатива до Уставниот суд која што судот не ја прифати. За ресурниот министер за здравство, законот за прекинување на бременоста е еден од најлибералните закони во Европа, додека невладините организации кои што се занимаваа со оваа проблематика не се согласуваа со тоа. Имаше и кампањи, владени, поддржани, од кои во едната абортусот се покажуваше како убиство, а во другата, во која што беше потенцирани семејните вредности, беше акцентирана улогата на жената како супруга и мајка. Не останаа неми ниту меѓународните институции, најпрво Комитетот за човекови права, а потоа, односно на последно, Комитетот за социјални, економски и културни права, годинава посочуваат дека се загрижувачки растичките казни за лекарите, доколку се утврди дека не биле запазени законските норми. Ова создава страф кај лекарите кога треба да се изведе итен абортус, како што се нотира во комитетот, и во тие случаи жените повторно треба задолжително да чекаат. Сето ова го нотира комитетот, тој посочува дека советувањето пред абортус е прифатливо само и исклучиво ако е објективно, иако не го нарушува неутрално и не го нарушува правото на жената за слободен и информиран избор. Статистиката пак е друга работа, таа покажува дека иако проблемот со непријавени абортуси се уште постои, сепак бројот на регистрирани абортуси од 2001 до 2013 е во постојан пат. Земјава има највисока стапка на перинатална смртност, а Македонија е една од земјите со најниска употреба на било кој метод на орална контрацепција и употреба на кондом во споредба со земјите на Западна Европа. Информираноста за спречувањето на несаканата бременост во образованието и во наставните програми е ограничена, минимална и речиси не постои. Дебатата за абортусот никогаш не може да биде истрпена, како што кажав на почетокот, но сеопфатна дебата за абортус подразбира отворање на сите прашања и соочување со на сите аргументи. Значи дебата за законската регулатива, значи дебата за како самиот закон. Поаѓајќи од тоа, по повод на Светскиот ден за пристап на
безбеден и легален абортус. Вечерва ја отвараме оваа дебата и ја ставаме тематизата на јавна организирана дебата. Овој дом верува дека политиките за абортус не се во прилог на македонското општество. Тргнувајќи од различните фактори кои што влијаат на одлуката на жената, кои што влијаат на одлуката на жената за абортус, на нејзиното сексуално здравје и репродуктивно здравје, секако и на нејзината слободна и информирана одлука за сето ова, дебатата ќе ја водиме низ три тези, кои што сите говорници ќе треба да дискутираат по нив, а потоа ќе имаат право и на по една реплика. Јас тука, пред да ги кажам правилата за дебата, би сакала да ги поканам говорниците кои што вечерва ќе учествуваат на дебатата. Адела Поп Стефанија, велата. Изберете се. Каролина Астерут, Ристов Астерут, се зазимам. Јагода Шахпаска. Ана Мишковска Кајевска. И Цветин Чилиманов. Правилата. Секој говорник има право по 3 минути кои што ќе бидат на таймер да ги каже своите ставови и аргументирано да го представи својот случај по една теза. А потоа, откако ќе завршат сите говорници, ќе следи кругот на реплики. Сите говорници, додека зборуваат, ќе треба да се обраќаат на публиката и да дебатираат од говорницата. Времето ќе биде мирено на таймер, ве молам да не го пречекорувате. Ја отвараме првата теза. Првата теза вели: владата не ги штити сексуалните и репродуктивните права на жената. Од оваа теза, говорниците ќе треба да одговорат на неколку прашања. Дали жените во Македонија самостојно донесуваат одлуки поврзани со нивните сексуални и репродуктивни права, вклучително и одлуката за абортус? Дали кампањата за семени вредности, кампањите против абортус на владата негативно влијаат врз слободата на жените да донесуваат одлуки за брак, бременост и абортус? Дали воопшто ни е потребен закон за прекинување на бременоста или е доволно абортусот да се регулира со медицински протокол, како и останатите медицински интервенции? Јас сега ќе го заземам моето место таму. Повелете, дебатата е отворена. Адела Поп Стефанија. Ке не вишбаат малку. Да. Добро вечер на сите. Драго ми е што можам да ви собратам и почестена сум од страна на Хира што сум поканета да учествувам во оваа дебата. Јас во однос на оваа тема ќе ги изложам своите ставови, односно како професионалец дефинитивно, заради што мислам дека жените во Македонија во однос на абортусот дефинитивно сами донесуваат одлуки кои што се поврзани со нивните сексуални и репродуктивни права. Значи, во тој поглед, апсолутно и токму затоа овој закон кој до пред тоа беше употребуван, но не беше ставен во правна рамка, нас, на лекарите, зборувам лично, ни помага за да можете да имаме, ако не заштита за тоа кога треба, како треба и за кој треба да се изврши абортусот. Со нито една реченица во овој закон не е оспорено самостојното одлучување на пациентка за својата одлука. Секој што чита нема да прочита нито една реченица со која се оспорува тоа право на жената, како и на секое човечко суштество согласно личните убедувања и уставно загарантираните права. Нашата фела секојдневно е во контакт со пациентите и ние сме сведоци на нивните убедувања, нивните одлуки и ставот кои тие сами го бранат. Овдека ќе се надоврзам на тоа дека претходно сме имале случај кога мимо ова сето што се случувало, значи,
пациентките доаѓале неспремни, ние сме ги советувале и сме оделе во прилог абортусот ако нема потреба да не се изврши. И мислам дека тој временски период кој што е таа временска рамка кој што е дадена со законот ни овозможува и на нас лекарите да можеме да кажеме во однос на своите пациенти дека донеле правилна одлука. Ние, јас сум тука да го предочам ризикот од интервенцијата, одлуката сепак останува на самите пациенти, односно на жената. Во однос на второто прашање, дали кампања за семени вредности и кампањите против абортус на владата негативно влијат врз слободата на жените да донесат одлука за брак, бременост и абортус, можам да кажам дека не. Бидејќи, во 21. век, свесноста на секоја единка е издигната, барем до степен на тоа самата да разсудува и тој свој порив да се реализира. Дали како родител, дали во моментот да сака да остане бремена, независно моментови како со донор или со други теми или што се, кои што дадат новини во медицината, физиологијата на телото да исполни или не може да биде изманипулирана со било која пропаганда или забрана која што кружи, дали медиумски, дали зборуваме или во како пишан документ. Независно од целогијето ќе најдат начин да ја остварат намерата. Оно што обштеството може е да не им ја забранува намерата, туку тие се премногу, туку да олесни преку превентивни мерки за нивното физичко и ментално здравје, што овој пат е дефинирано во законот преку таа соодветна комисија која е составена токму од социолог или психолог и психолог. Ова зборуваме за првостепена комисија, односно за првостепената комисија која што одлучува за абортус. Останатото во дело за реплика, времето ви стече. Okay. Каролина, повели. Здраво и од мене, на вистина ми е мило што сте луку голем број, па ја и од поздравување ми го мирите, нема врска. Борет, значи, апсолутно сигурно нема да биде изненадени, немате да бидете изненадени дека мојот став е дека апсолутно политиките не се во прилог на женските репродуктивни права. Всушност ја бев една од иницијатурките кои што го зборуваше она што е најтврдиот пример, школски пример дека таквите права не се почитуваат. Македонија во една специфична ситуација, тоа создава голема збрка, именно во Уставот јасно стои дека жените имаат право слободно да одлучуваат за раѓање на своите идни поколенија, односно да сакаат да имаат деца. Самиот законодавец, тука е многу битниот момент, во законот тоа не го спорува, значи во воведниот член на законот, а веднаш потоа тоа има серија на одредби, кои што мислам дека докторката не ги има баш добро поручено, со кои што се оспорува тоа право на начин кој што значи одземање или ограничување. Јас на пошироката публика, која што повеќе заинтересирана, само ќе ги упатам, зашто го нема во интернет издание, во правник, беше и имам напишано два текста, едниот е со аргументацијата што ние имаме пред Уставен суд, односно законот во овој правот во кој што зборуваме, другата што одговори Уставниот суд, и сега со оглед на времето што имам, само ќе ги набележам главните аспекти како се поништува тие репродуктивни права. Прво вели дека вие слободно одлучувате, значи абортус е медицинска интервенција за кој што жената слободно одлучува, а веднаш потоа следи цел еден дел на одредби кој што вика оставка за одобрување. Значи вие треба да поднесувате барење, на кој што нас после Уставниот суд го имаше спотребно само поднесок, само така се фиксирала постапката, меѓутоа кога ги видите наредните одредби, она што беше спомнато, значи вие поднесувате барање, а не изјава за согласност, како за секоја друга медицинска интервенција. Потоа имате три дена во кои што имате ептен јасна одредба доктор Ге, во кој што е пристрасно советувањето, значи не ви информираме за добрите и лошите страни о медицински за абортусот, туку само лошите последици на абортуса, кои биле предности на евентуалното раѓање на детето. Тоа е по дефиниција пристрасност. Потоа били, Уставниот суд вели, ама не тоа било задолжително за докторите,
а заборава делот каде што три дена треба да поминат од советувањето до преминување на интервенцијата. Значи, не е задолжително советувањето на докторот, па ви молите, фала доктора, и се да преминуваме на интервенцијата, туку вие треба да чекате три дена, односно има суспензивно действо во однос на самото право, самата жена. Натаму имате одредби во кои што, иако од 10 недели, ние не го спорувавме тој дел, просекот е 12 недели, меѓутоа може да ви биде ограничено и во делот на тие 10 недели, а после 10 недели, дури во ситуација... Времето истече. Дури во ситуација кога имате тешки криминални толку... дела, за кои што ќе кажам во две останати недели. Господја Шапкаска, повелет. Добра вечер и од мене. Навистина представува предизвик да се говори пред аудиториум кој што е различен од оној парламентарниот. Повторно ја отвораме темата за абортусот како едно од најконтроверзните прашања на денешницата, тема и прашање околу која се кршат копијата на концептот за човековите права и слободи и религијата. Жената треба сама да носи одлуки кои што се однесуваат за незиното сексуално и репродуктивно здравје. За жал, практиката не го говори, односно не го потврдува ова. Причините лежат може би во се уште постечките традиционални семејни вредности, особено во средините каде е понизок степенот на образование и во руралните средини. Мора да се трудиме како општество да градиме личен капацитет кај секоја жена да носи одлуки кои се однесуваат на незините права да формира семејство. Правото да го одбере собствениот партнер. Правото да одлучи колку деца ќе има и колку тие деца и кога во кој период од животот тие деца ќе ги носи на свет. При тоа треба секако да се имаат во предвид социоекономските и психосоциалните услови во кои што жената живее. На тој начин ние од жената ќе изградиме фактор на одлучувач во општеството, она што Република Македонија го презела како обврска со подпишувањето на меѓународните конвенции и декларации во однос на родовата еднаквост и правата на жените. Јас не се согласувам дека рекламните кампањи кои што беа спроведени од страна на владата на Република Македонија во изминатиот период има позитивно влијание во јавноста и пред се во носење на одлуки од страна на жените. Сметам дека тоа беше попривично пристрасно информирање на јавноста, без да бидат објективно изложени сите фактори кои одат во прилог на одлуката за раѓање, односно во прилог на одлуката за абортус. Сметам дека власта од позиција на моќ го наметна изборот на раѓање. Секој што се спротистави на ваквиот начин на одлука беше стигматизиран. Мислам на жените кои што сепак се одлучиле да го извршат абортусот. Неоспорен факт е дека абортусот не е начин на контрацепција. Напротив. Меѓутоа, вие не можете да инсистирате да се роди несакано дете. Желбата на двата партнери да една бременост заврши успешно и со раѓање на дете е единствена. Меѓутоа, дефинитивната одлука дали таа бременост ќе заврши со раѓање на дете треба да ја донесе само жената. Уставот ги гарантира, како што истакна професорката, овие права на жената. Да има суверенитет врз собствениот физички интегритет, да одлучува да формира семејство, има право, меѓутоа и обврска да го чува и унапредува собственото здравје. Законот за прекид на бременост, односно закон за абортус, донесен во 2013 година, има бројни недостатуци и ние како политичка партија ќе инсистираме после изборната победа да биде повлечен. Победа. Заврши времето. Свети повели. Повели. Госпе Лидија, драго ми што сте сите тука. Веројатно се прашувате што барам јас тука, и навистина и самиот се прашувам што барам тука. Јас често пати сум бил својвиден на, да речеме, генерички конзервативец во разни дебати, дали се тоа прашање на економија, дали се тоа прашање на обществени теми. Доаѓам буквално тука една исклучително тешка напорна дебата за слободата на изразување, за исто така рестриктивни закони и мили, и ако тоа ми е факт како новинар, откав дека многу работи не знам. Оваа тема на вистина морам да ви се изненам дека на некој начин не е импровизирам, но на вистина не е нека тема која што до сега сум ја коментирал обсежно,
и промажунско предобро исто така не ни тангира толку директно, така од другите учесници на дебатата. Би рекол дека, нели, тими како таа, што е обществениот интерес и дали обществото има право да наметува на свој ставот на индивидуата, дефинитивно нешто што ме интересира и ме тангира. И од таа гледна точка, на вистина, е отворен на идејата дека обществениот интерес треба да се става на индивидуата која што е засегната од ова прашање, но тука би морал да потребам дружина. Индивидуите. Значи, не е само мајката, жената, која што е примена засегната, туку постои уште една индивидуа, која што сега, нали, прашање како ќе ја дефинираме, во кој период, како ќе ја дефинираме и како ќе ја нарекуваме, дали се работи за курче, клетки и протоплазма, дали се работи за по-примитивен организам, кој што со тек на време би израснал во нешто по-високо, или се работи за бебе, дали се работи за наједноставниот организам кој ги изложа на болка, на дразби, како што е повредување, да речеме, ке се тргне инстинктивно, ке се повлече, во случајот на вистина зборуваме за процедура во која што без еден таков организам се врши одредена физичка процедура или хемиска или какви да, која што резултира со негово уништување, инаку во 99% од случаите би завршило веројатно со раѓање на човек. Така да, наистина, тоа е филозофско прашање, не е медицинско, не е нешто што можеме да го утврдиме. Сега се случува, вчера се случува, денес се случува, сега настанал животот, можеме да утврдиме кога пристанал, но нели, не би сакал да дебатираме кој што спинат интерес во политики, но дали правото кое што кажавте уставно да гарантираме да се создаде дете, не би рекол да се уништи, се коси со правото на живот кој што исто така уставно загарантирано и дали тоа право на живот се однесува и на овој, до сега не спомнат, нели, до сега не спомнат индивидуа во оваа приказна. Благодарам. Ана Повелев? Правата на жените. Постои национална стратегија за сексуално и репродуктивно здравје, како и национална стратегија за безбедно мајчинство. Сепак, не постои сеопфатно сексуално образование во училиштата. Учебниците се полни со застарени, стереотипни и неточни информации на оваа тема. Нема контрацептивни средства на позитивната листа. Нема јавни кампањи за подигање на средства за употребата на современа контрацепција, а во родилиштата умираат родолки и бебиња. Расте и стапката на мртвородени деца. Владата велеше дека ги штити правата на жените во врска со законот за прекинување на бременост. Цел време го потенцираше правото на избор и правото на информираност. Меѓутоа, ако се погледне одблиску дискурсот на владините кампањи, изјавите на владините представници и представнички, како и законот за прекинување на бременост и правилникот за задолжителното советување, тогаш станува јасно дека правото на избор и правото на информираност се сериозно загрозени. Бремената жена помалку или повеќе суптилно се одвраќа од вршењето абортус и се потикнува да роди, без да се води сметка за нејзината конкретна финансиска, стамбена, деловна, семена и општоземена лична состојба и желби. Во кампањите и изјавите се сугерира дека оние кои се одлучат на абортус или веќе се одлучиле на абортус се најблагоречено себични индивидуалисти, индивидуалистки, а многу почесто се нарекуваат циклно чудоморки и чудоморци. Воопшто не се спорува за видовите контрацепција, десината достапност на Македонија и чинење, како и правилна употреба. Не се популаризира правењето свесни, добри исполни и осмислени избори во врска со сексуалността, за бременувањето и раѓањето, ниту пак се работи на зголемување на достапноста на информација во врска со ова. Од една страна, постојат информации и законски процедури кои го отрежнуваат пристапот на абортус и стигматизираат постапката, а од една страна постои недостаток на информации и активности во врска со видовите и употребата на контрацепција, во врска со равноправноста меѓу жените и мажите и потребата мажите многу поактивно да се вклучат во домашните обврски, готвење, чистење, грижа за децата, грижа за старите лица, одење на доктори, училишни состаноци и слично. Стиското штитење на сексуалните и репродуктивните права значи и финансиски просторно достапна медицинска грижа пред, за време на бременоста, при порајањето и потоа, намалена смртност на доенчиња и родилки,
хигиена во здравствените установи и љубезен однос, достапни лекови, додатоци кон исхраната. Фактичкото штитење на сексуалните и репродуктивните права значи заштита на бремените жени од губење на работното место поради бременост и заштита од невработување поради можноста за бременување, како и санкционирање на оние работодавачи и работодавачки кои го стакуваат поминето. Тоа во Македонија не се случува. Не, владата не ги штите сексуалните и репродуктивните права на жените. Ти благодарам, Ана. Тука го отвараме првиот круг на реплики. Секој говорник има по 2 минути за реплика кон друг говорник или да го надополни својот говор. Каролина Астарут прва се пријави. Ристова, се извинувам. Повели. Господин Челиманов, тоа што го кажавте, прашањето што го отворивте, тоа е дебата кога треба да се менува устав. Односно, ако тоа е филозофијата која што треба да биде начинот на менување на уставот. Сега како што е уставот, го дозволува правото на абортус. Тоа ни самиот законодавец кој ги донеси тоа ние другите моралски решенија во за репродуктивните права не го негира. Потоа со други, значи го прави тоа на еден перфиден и кукавички начин. Ако оние вистински верници во таа идеологија, тоа го прават во демократија со тоа што водат кампањи, за собирање на мнозинство во општеството, за собирање политичко мнозинство за менување на устав на една држава и го менува. Идете го уставот на Ирска. Да, во Ирска е така, ама во Ирска во уставот го пишува тој концепт. Па сега обратна е борбата. Тоа е може би поврзано и со на прашањето што не се осврна во околу кампањите. Јас немам проблем кога партија, лоби група, НЛО субјекти и објекти во една држава водат такви кампањи со свои пари, чесни пари и водат за секоја кауза во општеството. Проблемот настана, ја би паднах од столче пак кој видов на владината реклама, с кога со државни пари, со парите на сите данакоплатци, вие водите кампања против уставот на државата. Па каде го има тоа? За владата може да води кампања. Значи, едно е ВМРО ДПМН, кој што не може да обезбеди мнозинство за ударно, фронтално менување на оваа проблематика, па си користи свои пари да собира. Тоа е во демократијата, се борите, се тепате за секој глас и циклично, па може некој ќе успеете. Меѓутоа со опозиција на влада, со државни пари тоа да го правите, апсолутно неприфатливо. И да завршам она што предходно почнав, например, најдобар пример за тоа дека не се почитуваат репродуктивните права е во делот на моментот на чекање на 3 дена, каде што на полнолетни жени им се налага да чекаат 3 дена додека на времето истече. Ви благодарам. Со ограничена способност не им се бара истиот услов, значи нивни тие имаат практично ви благодарам. Способност од добро може да се реченица. Ја не видите како робот, така е, ја завршувам реченица. Добро, повелете. Значи на практично лицата со ограничена делом на способност летниците, таквиот услов не е поставен. Кога го прашавме Уставниот суд, он вика, па не се исто жените. Испаѓа ние сме по-ниско, затоа што кај малолетните лица старателот излегува дека има целосна деловна способност и може моментално да одлучи, додека самата жена со полна деловна способност не може. Па по-јасен одговор на прашањето нема. Повеќе од реченица ви благодарам. Цветин, препоставувам. Повели. Треба да кажам дека лично не сум бил нешто активен во оваа дебата, нити сметам дека нешто сум придонел кон нарушување на уставот. Значи, дури свесно сум ја одбегнал, бидејќи на вистина ми е мрачно, ме дури ова тука закачалка ме изжи малце што ја носам на мене. Ја свртав вака. Повторно ќе кажам, че уставно има право индивидуата да реши за создавање живот, но исто така е загарантирано и правото на живот. Значи, ние сега единствена ваква дебата за абортус на која што сум присуствувал била во институтот Ризен во САД, која што либертаријански апсолутно дефинитивно е посветена на почитувањето на
правата на индивидуите. Можам да ви кажам дека и таму каде што не лега. Учесници во разговор кој што бидат, од старт ке бидат, филозофски предиспонирани да го почитуваат правото на индивидуата, како што сум јас, морам да ви, кажам, оставија една голема резерва, дека постојат две индивидуи во случаја, може би едната со недоволно на исто ниво изразена волја, но сепак постои нешто што веќе е создаден. Постои живот кој што веќе е создаден. Мојот личен ангажмент може би што преди години сум одвел многу кратко време и нешто ситни пари во поддршка на една се случила, мислам, Македонија, таква кампања за ваква, крес людско што велите за информирање на граѓанките пред се, нека, нели, треба да се размисли, да се донесе информирана одлука, еднаш во сад случајно водеќи низ улица, бидов луѓе кои што протестираа пред клиника, во која што се вршат абортуси, по една неверојатна горештина. Единствено застанав и купив вода на луѓето и ме достиг. Тоа е мојот комплетен, наречено, мојата комплетна подршка на оваа тема на, било која страна, лево или десно. Благодарам. Повелете, господин Шапкаска. Јас би сакала мојата реплика да ја испратам кон кого, ако не кон мојата колешка, доктор Поп Стефанија. Значи, и за аудиториумот, правото на живот почнува со моментот на раѓање. Таа дилема да ја расчистиме во старт. Исто така би сакала да се надоврзам на наводите на Каролина за рекламните кампањи кои што ги спроведе владата на Република Македонија. Значи, моето прашање и репликата кон докторката ќе произлезе точно од ова. Многу е лесно вие да трошите народни пари во име на народот, а во суштина да промовирате собствени политики и тоа да трошите енормно, без усу, што ве рекле. Кампањата за абортус ја чинеше државата неверојатни 3 милиони евра. Само за една кампања, која не ја постигна целта, туку вршеше стигматизација на жени, туку унивно до право дали се или не се за абортус. Моето прашање кон докторката е следно. Дали вие би размислиле овие пари потрошени за рекламни кампањи да ги пренасочите во нешто што представува вистинска грижа на државата за сексуалното и репродуктивното здравје? Јас имам неколку идеи. Дали не би било попаметно овие средства да се потрошат за контрацептивни средства кои, да речеме, на годишно ниво би ја заштитиле 6000 жени? Дали според вас не е подобро да овие средства бидат пренасочени во превентивни програми за заштита на мајки и деца, согласно стратегијата за безбедно мајчинство 2010-2015 година? Значи, ме интересира вашиот одговор како лекар, присутен на оваа дебата. Што за вас би представувало избор? Пари за реклами или пари во конкретни проекти кои што ќе придонесат за заштита на здравјето на жените? Ви благодарам. Господин Поп Стефанија. Почитувана колешка Шапкаска, бидејќи во моментов сепак јас сум гинеколог кој што законот го смета за позитивен во однос на многу причини. Значи, ќе кажам дека ако зборуваме за законот, компликациите кои што ние ги решававме претходно и вие сте сведок на истото, леки смисла бранша на одреден начин, стапела медицинска, мислам дека регулирањето со законот обдека треба да го прифатиме во поглед на многу работи. Но, ако зборувам за кампањите кои што вие ги кажувате, тоа е шведски стол. Слото може секој да бира и секој да гледа што сака во дадениот момент. Така што можам да кажам дека тие пари, како мислат, што мислат да се потрошат, тоа апсолутно не е мој да уметнуваја дебата. Благодарам. Ана Повеле. Велите исто така дека кој сака нешто да направи ќе најде начин. И тука делот
Апсолутно се сложувам со вас. Меѓутоа, треба да цепаш да се поравиме, да не се поравиме како се различни жени во Македонија. Жени со еден вид примања, жени кои слободно може да отидат на доктор, да излезат од работа, жени кои не можат да излезат, да имаат многу помалку средства, финансиски и други, да најдат начин да дојдат до целта. Така да не треба ни жените да ги ставаме во еден кош. И исто така рекламите да донесуваат стигматизација на абортусот. И нука треба да заборавиме дали една жена која живе во која мала средина, беше всеки секој со секој се знае, само Скопје се со секој се знае, да не зборуваме од околни средини, дали така може слободно да влезе во апотека да побара кондоми во супермаркет, да побара средство за пилула за ден потоа, без при тоа да биде изложена на озборувања. Дали има пари и време да отиде во друг град, што никој не ја познава да го побара тоа. А водно, и вториот мој коментар е кон господинот Челимаров, за тоа дека абортусот него застане на него корен затоа што е мажа не може да роди. Тоа е едно точно од проблемите во денешното современо општество, особено во оние конзервативните. Абортусот е прашање кое е апсолутно во да се мажа. Жената наистина треба жената треба да има крајно право да одлучи да го раѓа, да има поголема одговорност. Меѓутоа жената не забременува само од себе. Кога мажите ќе сфатат дека жените се бременуваат и поради нив, тогаш ќе треба да ќе земат и поголема одговорност. Ти благодарам, Ана. Пред да го отвориме вториот круг, односно втората теза за која што секој од вас има повторно 3 минути да го каже својот став и по 2 минути за реплика, господја Адела Поп-Стефанија, ви остана 1 минута од репликите, дали сакате да искористите? Се извинам, добро. Таймерот дали може? Оке. Велете. Значи, јас да кажав тоа што го бирам од искуство, а во однос абсолютно на кампањите, каков тип, што тип и колку ќе бидат, јас видам што е во однос на жената најдобро за одлуката да биде исклучиво нејзина. Исто така, тука ќе се надоврзам дека недоволната едукација, односно, незнаењето или различните социјоекономски моменти кои што се во дадени од момент, апсолутно тука треба да ни направиме да имаме поголема можност за жените, односно за пациентките, пред да го направат тој чекор да се јават на абортус, да бидат доволно информирани што значи абортус и зашто се спроведува. Ви благодарам. Лицемерно е да промовирате политики со кои сакате да го зголемите наталитетот, а од друга страна да бидете на врвот на Европа по бројот на новороденечка и доенечка смртност. Резултатите се поразителни. За новороденечката смртност 2014 година бројката изнесуваше 14,3 промили. Доенечката смртност се уште во Република Македонија е двојно повисока од европскиот просек и за минатата година изнесуваше 9,9. Значи нешто во оваа држава не штима, не функционира како треба, не функционира системот. Каде се наоѓаат грешките? Недозволиво е во 21-виот век жени во репродуктивен период, една репрезентативна бројка од 8-9 илјади кои што живеат во шутка, да немаат секојдневно пристап до гинеколог.
недозволиво е да Министерството се вади со тезата дека нема интерес кај гинеколозите. А тоа како креатор на здравствените политики во државата треба да најде дополнителна стимулација за да мотивира да гинеколозите изразат желба да практицират медицина во таа средина. Ајде да направиме паралелата со Бутер. Бутер представува општина во Скопје каде жените исто така немаат достап до гинеколог, меѓутоа можеби заради подобрата материјална состојба во однос на жените од Шутка, тие права ги остваруваат во соседните општини, во Чаир и во останатите општини. Зборувам за македонската метропола. А што ли се случува во руралните средини? Што ли се случува на периферија од државата? Македонија донела стратегија за безбедно мајчинство, донела стратегија за чување и напредување на сексуалното и репродуктивно здравје, меѓутоа нивната имплементација не е на терен и остварена. Потребно е да се обезбеди високо професионална, ефикасна здравствена заштита која треба да биде достапна до секој граѓанин на оваа држава. Бидејќи времето ми одминува, сакам малку да се осврнам околу едукативната компонента. Јас сметам дека во наставните програми треба да се воведе сексуалното образование. Меѓутоа сметам дека не во средните, туку треба да се воведе уште во основните училишта, затоа што со сексуално образование прочита во литература треба да се почне од моментот на раѓање. Меѓутоа, веќе во 5-6 одделение младите треба да се запознаат што значи сексуален живот, кога е најоптимално да се започне со истиот, да се запознаат што представува контрацепција, кои се контрацептивните средства што ги има на пазарот, што се достапни, начинот на кој што треба да ги користат тие контрацептивни средства. Треба да подигнеме свеста и на младите кои што се наоѓаат надвор од образовниот систем, на ранливите и маргинализирани категории на граѓани, и тука посебно гледам има представници би ја зајакнали улогата на невладиниот сектор како истурен пункт и испомош на државата во едукација на младите за спречување на несакана бременост. Ќе се надоврзам. Ви благодарам. Светлин Ковелев. Текот на дискусијата, како се собива, јас наистина очекував така на поопшта и по широка дебата. Не очекував дека ќе расправаме парите за панорамското тркало да се дадат за абортус. Ова наистина наличува на предизборна кампања. Не гледам која е поентата на тоа. Наистина се работи за една процедура во која што дури е и мајката, која што е жената, која што треба да донесе таа одлука, дури е да речеме ги поминува сите обуки на хера, да ги изгледава сите, не знам, скетчеви на Ими Шумер, како се викаше, комичарката за абортуси, да апсолутно да определен и да е лагодно да се чувствува со својата одлука, сепак се работи за една процедура која што јас не се сомнам дека тешка емотивна ќе ја погоди, а ние сега да вулгаризираме таа тема на нивона парите како се трошат, навистина е дегутантно. Денес, како спомнав се тоа на подсети, денес е во списанијето American Conservative објавена статија за Македонија, за проектите на USAID, програмата за Македонија, оној долг што не сме оди за изградба на патишта, не знам, наводнување за земјоделство и така натаму, тука за се поголемиот дел од програмата кој што оди за политички, за промовирање на политики преку медиуми кои што исто така ги промовираат, претпоставам дека дел од дебата бе покриена на тој начин. Списанието, нели, ставот на American Conservative е дека една од програмите посочена за промовирање на правата на LGBT заедницата во Македонија. Аргументот на ова списание, кој што може да предпоставите, не се согласува $100,000 да бидат потрошени, дадени од државните обврзници на САД во Македонија за промовирање одредени политики, дека со вакви кампањи се промовираат ставови кои што конкретно во програмата на USAID наведено треба да се учесниците во програмата треба да бидат активни против промоцијата на половата идеологија од страна на владата, ништо слично на ова што го слушаме тука. Значи, аргументот е тој дека странска држава, која што во моментов исто така има политичка гарнитура водена од одредена идеологија, наоѓа за сходно да финансира проекти во други држави, во Македонија, промовирајќи политиката и идеологијата така што во моментов е актуелна во САД. Спротивно на волјата на добар дел од граѓаните кои што претпоставувам дека не би се согласила со некои ставови. Тука изнесени ли со квалификациите во програмата. Мојот аргумент е кога дојдеме до тоа странски држави да промовираат политики кај нас, мора бидеме свесни дека тие политики може да се сменат, може потоа некој друг да дојде на власт таму.
што ќе правиме тогаш? Дали ќе дојдеме повторно ќе организираме ваква дебата во која што ќе разговараме со странски пари, дека се промовираат политики со кои што некој од нас не се согласува, и се разбира добар дел од државата, од граѓаните во државата, до НАТО, исто така не се согласуваат. Така да пред да обвинуваме дека некој троши пари за промовирање на политики во Македонија, не ве да го забележиме тоа, реки други промовираат вакви политики. Ти благодарам. Ана Повеле? Голема метка со предходната. Па кратко и јасно ќе повторам дека владата и државните институции не преземаат исправни и ефикасни мерки за напредување на сексуалното и репродуктивното здравје. Не само што не се преземаат мерки за поголема информираност во врска со контрацепцијата и медицината достапност, туку и во врска со достапноста на разните видови прекинување на бременост, туку јавното здравство е преоптеретено и недоволно екипирано со стручни лица и квалитетна опрема. Не се води ниту суштинска грижа за здравјето и благосостојбата на родилките и новороденчињата. Грижа за да останат живи за почеток. Истинското напредување на сексуалното и репродуктивното здравје ќе доведе од една страна до реално намалување на бројот на абортуси, а не само на оние легалните. Бидејќи луѓето ќе користат квалитетна контрацепција, а од друга страна ќе значи посрекни и поздрави деца и семејства, оти родителите ќе се одлучат на имање деца поради тоа што тоа го сакаат и имаат услови за тоа, а не поради тоа што не можат да го спречат зачнувањето или да ја прекинат бременоста. Особено сакам да нагласам потребата од сеопфатно сексуално образование, кое треба да е задолжителен предмет веќе од петто оделение, кога децата влегуваат во пубертет и започнуваат да бидат се повеќе свесни за својата сексуалност и тело, како и за сексуалноста и телата на оние околу нив. Тоа образование ќе ги научи да се ги запознаат, сакаат, слушаат и чуваат своите тела, а и да ги почитуваат телата на оние околу нив. Ќе му овозможи да си ги одредат своите лични граници, тоа се разграничат помеѓу она што им годи и она што им пречи и повредува, да препознаат ако тие граници им се загрозени и ги одбранат, а исто така научат да ги препознаат границите на другите лица и да ги почитуваат истите. Понатаму, кога една личност ни го познава своето тело, таа полесно ќе препознае кога нешто не е во ред со него, или кога нешто е поинаку, например, проблеми при мокрање, исцедок од вагината или пенисот, или бременост како поинаков вид на состојба. И полесно ќе побара совет од родител или медицинско лице. Сексуалното образование треба да има за цел токму и потикнување на младите лица да побараат помош. Ваквото образование треба да ги едуцира и девојчињата и момчињата за видовите на контрацептивни средства, нивната достапност во Македонија, цена, начин на набавка и правилна употреба. Да им укаже што треба да направат ако помисла дека се здобиле со некоја сексуално пренослива инфекција или ако девојката забременила. Нереално е да се очекува суштинско напредување на сексуалното и репродуктивното здравје без сеопфатно сексуално образование. Ана, ти благодарам. Каролина Арестовастер, отповедата. Ова серија на прашања ги сваќам баш како израз на целото лицемерие за она претходно што го зборуваме. Сите кои што ја следат оваа проблематика сигурно сте приметиле дека најголемите поборници за заштита на уставното право на прекин на бременост се истовремено и најголеми поборници на тоа да се минимизираат можностите воопшто да дојде до абортус. Мислам, дали приметувате иронијата? Значи, поборниците на право за абортус не значи дека абортусот не го сваќаат крајно сериозно. Зато инсистираат на ова што предходните говорнички зборуваа и што се прашува овде, мислам дека дури реторички се прашања. Секако дека треба многу повеќе да се работи младите да имаат сексуално образование, што е можно поекономично, а максимален ефект да се постигне. Вариациите е прашање веќе на политички решенија, дали тоа ќе биде во посебен предмет, дали ќе биде во една недела во текот на образование, тоа па ќе се исклучуваат, например,
Министерството за образование договори со организации како Хера, кои шо ке доаѓаат и ке го прават тоа еднаш во неделата во текот на школската година. Значи, тоа се варианти како може да се изведе, колку ќе бидат информациите достапни. Дури во една Ирска, што ја спомнавме предходно, од 2013 година е суставот загарантирала дека иако е забранет абортусот, осен во една ситуација, ама суставот забранет, нели да не се буниме, право за информации за абортус, дека вие можете да одите да абортирате во Британија, за кои цени, во кои клиники, дека можете на бродови да одите. Значи, самите информации и за абортусот, за контрацепцијата се достапни како уставно право на информација. Значи, ова не е нешто што треба многу да го мислиме. Исто така и во однос на овие што се средствата са хемиска контрацепција. Кондомите лично сметам дека треба многу да се работи, да се намали цената. Значи, моделот на таношната политика, треба да станат многу ефтини, а оние кои што ќе се занимаваат со бесплатно делење, како акт на филантропија, исто така да имат некакви олеснувања, значи да практично бидат бесплатни горе-доле или многу достапни економично, но бидејќи тоа е нешто поврзано со мажите, а јас лично не би оставила се на мажите у тој дел, значи на жените им се овозможи, особено во специфични животни ситуации, да можат на позитивна листа да ги добиват овие химиските контрацептиви, кои што и објективно се поскапи, така што за жените кои што економски не може да се ги дозволат, да може да се ги дозволат. И колку што сум информирана, веќе има и политички партии кои што во наредните избори, вклучително и таа на која што припаѓа и претендишката јас, значи се да се го предвидуваат тоа во својата програма, значи сите овие кампањи што се водат и што се терат не се за джабе и ќе има напредок во земјата во тој дел. Што се однесува до поддршката за новороденчињата, мислам дека таа тема може на долго и на широко посебно да ја расправаме, меѓутоа сите ги следиме вестите и на сите ни е јасно дека одговорот е негативен, значи работата е да се спречуваат практично остварување на правата на жените, а не во функција било на нов природ во земјата, било во однос на здраво доаѓање до таа. Благодарам. Затоа овој закон е антижински, но тој благодарам. Господја Дело Павелек. Прво да кажам дека се слагам абсолютно со господинот Черемаов, кој што буквално кажа дека ова денеска стварно требаше да доликува на една едукативна, а не на политички пропагандна дебата, што мислам дека абсолютно може би е интересно за одредени луѓе, но сепак политиката овде каде ја тргнеме, да одиме во прилог на жената, односно на денот на здравието, кој што беше вчера на абортусот во ствари, како да кажам. Денеска бремената жена ќе има сите можности за тоа безбедно да планира, зачне, контролира и заврши бременост. Што значи сето тоа? Дека во тој однос се организирани, морам да кажам дека сите прегледи на бремената жена се бесплатни во моменто, почнувајќи од скрининг, лабораторија, односно сите можни фактори кои што влијат за таа бременост да биде успешна, да биде неуспешна се тргнати. Што значи тоа? Ке пациентката со бесплатните скрининг лаборатории, бриселеви, буквално се, бесплатно породување, обезбедени се и советувалишта, како и бесплатни училишта за психофизичка подготовка. Пораѓањето на истите тие на децата, државата обезбедува многу мерки со кои се обезбедува грижата за родените деца, организирана согласно планот и програмата за здравствена заштита за патронажна сестра. Значи, во меѓувреме, сметам дека во однос на сето тоа, е дадено максимално ако се разбира тие се жени припремени да бидат другиот ден мајки. Ако не бидат припремени да бидат мајки, тогаш абсолютно е сосема друго нешто. Во однос на државата дали се грижи за контрацептивните средства, сметам дека во тој домен треба да се организираат поголем број едукативни предавања по училиштата и дека треба да се подржи и идејата за бесплатни контрацептивни средства, барем во одредена мерка. Бидејќи постојат социјални групи кому тие, на кои што овие контрацептивни средства им се скапи, тргнувајќи од кондом, како нели основно контрацептивно средство. Во однос на тие, во однос на тоа, треба да бидат со многу пониска цена и да се направи бесплатно на начин на кој државата ќе утврди, дури да се дават и бесплатно во тој поглед. Сметам дека матичните гинеколози треба да разработат систем
за контактирање со своите пациенти кои ги одбрале за матични со цел давањето на превентивни совети и обезбедување на бесплатна заштита. Во однос на воведувањето за сексуално образование во училиштата, апсолутно се слагам дека треба тоа да биде што е можно побрзо, но тука нема да ќе кажам уште еден момент. Треба уште од најмала возраст да разговара со своите деца, кои што утре нели ќе бидат кон одредени, че воспитувањето на родителите е основното нешто што тука треба да има придонес. На почетокот, воведувањето на сексуалното образование како предмет кој што бил еднаш неделно се слагам со колешката Астерот или евентуално може биде и еднашка во текот, например, да кажеме два пати месечно, заради тоа што би требало биде задолжително, како што е, например, во Германија, Франција, Данска, USA, кои што се земји, кои што имат разработен систем на сексуално образование. Ова не треба да биде табу тема, која што, туку треба да биде тема на која што ќе се разговара. Ви благодарам. Пред да го отвориме вториот круг на реплики, на кој што секој од соговорниците има право на една реплика во трајање од 2 минути, во името на ХЕРА и на организаторите на оваа дебата, јас се чувствувам повикана да кажам дека беа поканети многу голем број на пратеници да учествуваат во оваа дебата, вклучително на пратениците од владеачката ВМРО ДПМН, меѓутоа дел од нив или ја одбија поканата или воопшто не одговорија. Вториот круг на реплики го отвара Мана Повели. Господин Шахарска, полета. Благодарам. Парем во две работи се согласивме. Дека треба да се подобрат едукативните програми на младите почнувајќи од основните училишта и достапноста на контрацептивните средства, пратејќи го светскиот тренд за она што представува најсовремена контрацептивна терапија. Односно, тука мислам дека е необходно како држава да се потрудиме да на позитивната листа на лекови на Фондот за здравство бидат ставени 1 до 2 орални контрацептиви. Во однос на кондомите, сметам дека треба да бидат и бесплатни, како што кажа претходниот говорник, и да бидат широко достапни на места каде што младите најчесто се дружат, забавуваат, во кафетерии, во ноќни клубови, да се користат од кондомати. Па сепак не се многу пари. Господине Чилиманов, мојата реплика ја упатувам кон вас. Како тоа нема политика? Па се има политика. Законите ги креира една политичка гарнитура која во моментот е на власт. Таа ја носи обврската како избрана од народот да прави се што е добро за подигање на здравјето на оваа популација. Ајде да почнеме со бројки. Кажавте дека некои од говорниците дека трендот на абортуси, на легални абортуси се намалува. Меѓутоа, одговорете ми на бројката дека во 2008 година бројот на девојки по 20 години кои што извршиле абортус бил 146, а во 2015 година е 217. Дали законот за спречување на абортус ја постигна својата цел? Дали ја постигнавме целта? Ова е затајувањето на системот. Овде државата мора да вложи напори да го подобри. Ова е последица на погрешните политики. Сакате да зборувам за други бројки? Ова не се бројки од Милениумското тркало кое вие го спомновте. Навистина ова е реплика аргументирана врз основа на докази кои што се извадени од Државниот завод за статистика. После носењето на законот за абортус, наталитетот во државата паѓа. Меѓутоа расте доенечката смртност. Пред фактите и боговите молчат. И ние мораме овие факти да ги прифатиме како реалност и сите заеднички, независно на која политичка опција припаѓаме, мора да ги промениме. Тоа ни е една и единствена цел на секој од позицијата на која што ја се занимава со својата професија. Ви благодарам. Господја Каролина Астер, Ристо Вастер, отповелат. Така е, политика е, затоа што законите и сите овие политички концепти во законите не ни ги донеле марсовци, туку нашите политички партии. За или против, да или не. Вклучително и овој главниот концепт за кој што јас зборувам, а тоа е дека со еден апсолутно женомразачки закон се настојува да се решаваат некои проблеми кои што сега во оваа сесија се предмет на дебатирање. Значи, ние немаме здрави политики како да се
донесува таа слободна одлука за раѓање на деца од млади години па натаму. Немаме политики кои што се покомплицирани во делот на грижата на новороденчињата и нивните родители кои што ќе ги имаат тие деца. Не, многу е потешко вие да ги средите работите со градинките, со работното време на градинките и така натаму и така натаму, за да може, ако е целта, нели, она темата што всушност е како слонот во продавницата, а тоа е наталитетот на земјата, и што ќе правиме? Најлесното ќе посегаме по кинување на уставно загарантираните права на жените, од нејзиниот деловен субјектет, нејзиниот суверенитет во собственото тело и собствената волја и сите оние други репродуктивни права кои што ги има, а сето тоа пак ќе го направиме со буквално урнисување на демократијата на државата. Да не заборавиме дека законот беше донесен по скратена постапка за едно прашање кое што е едно највиталните во една земја, толку витално да се решава со уставот на една земја. Затоа да не изврдуваме и да не кажуваме и да не алуцираме политичката одговорност. Јас пак ќе повторам, оние кои што се вистински верници за позицијата дека ова што ние сега го имаме како устав и со овој неуставен закон што се обидува да го заобиколи, тоа го прават фронтално и честно, затоа што веруваат во својата концепција, а не вака како што го прават кај нас, со тоа што носат женомразачки закони. Благодарам. Госпоѓа Дела Попстафанија, сакате две минути да ги скористите? Повелат? Светен? Повел. Добро. Навистина би рекол дека овие напори за кои што се зборат, носење женомразачки закони, се апсолутно паушални, кампањски, воопшто не се систематски. Значи, навистина не гледам каде гледате носење на закони кои што го ограничуваат абортусот. Колку што сватив, воведен е период за чекање, кој што мислам дека е нормална пракса, па се работи за медицински, за по-победни, по-мали, посетни медицински процедури. Колку што сватив, правото, нели, на таткото да учествува, нели, да даде согласност или вакво воопшто не е отворено, така да во жената не се бара да има согласност од брачниот другар или нека консултативна улога, може би, но... Значи, не главно, значи, знаете како имам впечаток дека зборуваме за некои други држави, зборуваме за некоја патриархална Македонија во која што жените имаат по 4 по 5 деца, немаат кариери, не работат, не возат и така натаму. На таа патриархална Македонија која што постоела пред 40-50 години, левицата во Македонија има расплакана мамата. Значи, тоа ништо не е останато во оваа држава. Значи, кај нас стапката на наталитета на вистина далеку под процентот на, нели, на одржување на постоичкото население, и тоа не е едно од најниските во Европа, толку поради тоа што има висок процент на население кое што, нели, муслиманско, кое што има други вредности, кои што главно исто така не се застапени тука да разговараат. Од моја гледна точка, ја велам, че јас никакви напори не би поддржувал, би кажав, моите активности се сведени на тоа што имаш водим односов на луѓето, но мојот личен став, кој што не би се сакал на никога наметна, ми не сакам ни владата, ни собранијето во моје име да го наметнува, е дека абортусот е нешто што би требало да се прави ритко, и дека откако е веќе дојдено до создавање на живот, до создавање на бебето, дека би требало да се, нели, посакуваниот исход би било раѓање на тоа бебе, макар да води тоа и до посвојување, само што 2 секунди. Ние во моментов, може би, главниот, единствениот, да речеме, чекор во таа насока е тоа што имаме поставено, нели, ни Скопје, имаат поставено плакати од изјавата на мајка Тереза, која што неодамна беше прогласена светица, со ставот дека, нели, абортусот е најголемата закана за мирот во светот, токму поради грозоморноста на чинот, бебе да биде убиено од неговата мајка. Благодарам. Ана Повеле? Ќе почнам од крајот. Реплика на господин Чилиманов за тоа посакуван исход, раѓање како посакуван исход. Ниту вие, господин Чилиманов, ниту јас, како Ана Мишковска-Каевска, не сме повикани да зборуваме за посакуван исход. Посакуван исход е оно што ќе го одлучи жената. Оно што ние треба да обезбедиме, да бориме како во оваа држава, е да секој има право да се одлучи за својот посакуван исход, а не некој да наметнува.
тоа никогаш не смее да се заборави таа разгранини, тоа што го кажа и професорката Ристова Астерут, дека луѓето што се борат за правото на абортус, се борат за правото на избор, правото да одлучиш овака, да имаш ниту едно дете или правото да имаш 10 деца. Луѓето кои се борат против правото на абортус, даваат само еден избор, да нема абортуси и да има само раѓање. Тоа е основната разлика. А мојата втора реплика е во однос на идејата за контрацепција, за достапна бесплатна контрацепција со која што нели се слагам, самата ја пропагирам, меѓутоа не смееме да заборавиме што се случува со јавните набавки во државата. Дека контрацепцијата не е доволно само да биде бесплатна, треба да биде и квалитетна. И тука ние мораме тоа да го бараме и не се работи само за бесплатни кондоми, се работи за бесплатни лубриканти, затоа што ако некој не е запознаен, нели кондомите полесно се помалку се кинат доколку се користат лубриканти. И сите тоа се средства чија набавка мора да биде контролирана и да биде да бидат квалитетни, да не се случува она што се случува со инсулинот. И крајна работа не смееме да префрлиме одговорноста за образованието, сексуалното образование да биде само кај родителите, бидејќи како што и самата госпоѓа Стефанија кажа, многу малку од родителите знаат, се информираат за сексуалност и репродуктивното здравје. Ако читате форуми, прашања кои млади мајки поставуваат во врска со бременоста со младите деца, многу често може да се фатите за глава од нивото на непознавање. Така што да, секогаш подржувам разговор меѓу родители и деца во врска со било кои теми, меѓутоа не може да се остави само на родителите во контекст во кој од самите родители честопати се недоволно или многу погрешно информирани. Ви благодарам. Господја Дела Попстафанија Повелев. На господија Такјарска само ќе одговорам дека јас кажав дека родителите треба да бидат првата линија која што ќе возможи првиот контакт што ќе го направат со децата. Понатака за воведувањето на сексуалното воспитување како едукацијата на младите, мислам дека треба да се поведе поголема сметка во тој поглед. Во однос на сето досега што беше кажано во поглед на средства, како што треба да се употребуваат, на кој начин, битно е да имаме бар еден контрацептив кој што ќе биде на позитивната листа, а сигурно колегот ќе биде одреден во зависност од тоа. И овдека би нагласила средното, дека, знаете како, ако дојдете до абортус, мора овдека да се внимава како ќе биде изведен, каде ќе биде изведен и дали е соодветно местото каде што ќе биде изведен. Заради тоа, во однос на претходно законот кој што го спомнавме во неколку наврати, морам да кажам дека тој закон овозможува, ако не регулација на тоа каде ќе може и кој ќе може да го изведе тој абортус. Што, знаете како, ние ги гледаме компликациите кои што настануваат од абортусите. Зборуваме од нелегално извршени абортуси. А не го гледаме ние во моментот колку се извршени. Во однос на абортусите на колишката Шахпаска, морам да кажам дека бројот на малолетни малоретнички кои што абортираат, како што сакавте или луѓето дека е зголемен бројот на абортуси, ние не го знаеме реалниот број на абортуси во Македонија. Така што апсолутно, тука не можеме да кажеме колку е реалниот број, заради што апсолутно има и нелегални абортуси кои што се изведуваат на други места. Тоа го знаеме сите. Ве молам за внимание. Значи, од Заводот за статистика може да се каже дека е таа бројка, но бројот на абортуси никогаш не може да се каже. Исто како што не се знае и одредени други бројки. Бидејќи има, ако заврши како што треба нелегалниот абортус, не се пријавува. Но ако не заврши, тогаш апсолутно компликациите нели доаѓаат на друго место. Ви благодарам. Во студио имате буба. Па не треба да внимавате многу на микрофонот. Се извинувам за инцидентот. Тука ја отвараме третата теза и третиот круг на говори и аргументирани дискусии меѓу говорниците. Секој од говорниците има 3 минути да го каже својот став, а потоа ќе следува и круг на реплики од по 2 минути. Третата теза е законот за прекинување на бременоста не е во интерес на жените во Македонија.
Това е главната теза. Говорниците треба да одговорат на неколку прашања. Дали се измените во законот од 2013-та, абортусот е достапен за сите жени во земјава и дали законската регулатива се грижи за здравјето на жената? Дали новите одредби во законот од 2013-та, како што се задолжително барање, задолжително чекање од 3 дена, задолжително советување и повисоки казни за лекарите, се идеолошки и популистички или пак се осмислени за вистински да и се засновани на вистински медицински правила? Дали интервенциите во законот ги нарушуваат уставните вредности на Република Македонија за правото на жената и на мажот за свој изборно и за формирање и планирање на своје семејство и слободно право тоа да го планираат? Дали во Македонија има нелегални абортуси и дали стапката на абортуси влијае врз наталитетот во земјава? Ова се тезите, госпоѓа Каролина Астер, Ристов Астер од Повелето. Како Чумовски дека си. Три пати му бев на емисија, една што Катерина, друг пат сум Гочева, трети пат сум... Добро, нема врска. Малце да се пошегуваме. Ја барам ви, ги, ви го погодувам името. Не ми го трошиш време. Повелете. Значи, ќе почнам со оно ударното за дали е идеолошки и популистички. Значи, ја немам проблем со идеологија. Може да, да биде идеологија и ова што го зборам ја е идеологија. И секој од нас во однос на ова прашање има идеологија. Прашањето овде што постојано го повторуваме е дали законот е уставен или не е уставен. И во уставот има идеологија. Значи, меѓутоа, додека не ја смените идеологија, тоа што го зборува господинот Чилиманов во однос на сегашниот закон не држи. Дури самиот законодавец кажа, се не го негира тоа толкување на уставот дека абортусот е медицинска интервенција за која што одлучува слободно самата жена, а потоа се одржи цела серија на решенија со кои што тоа се отежнува, поскапува, го прави невозможно за некои жени, особено оние каде што нема климика или такви доктори, што одговара на, на тоа прашање и што е наважно, ним ги одзема на, на жените не само репродуктивните слободи и права, туку целиот, мислам, има апсолутно страшен ефект на целата деловна способност на, на жените. А тоа може најубаво да се утврди ако го видите генералниот закон, бидејќи законот за прекин на бременост е лек специјалист, што би рекле ние правниците. Генералниот закон е законот заштита на правата на пациентите. Таму ништо не имате од ова за многу поинвазивни медицински постапки што се. Дури можете ви да одбиете информација за вашата собствена здравствена состојба и исходот на медицинската интервенција. Кој се, ова што го зборуваше докторката, го имате, го знаете докторка дека го имаат пациентите тоа право, да не ни зна, да одбија да информација за, за нивната медицинска состојба. А тоа што исто така, наместо волјата на жената, пазете, ова не е само прашање, многу се нервирам кога ќе кажат медицина, ја го има тука, така, медицина заснована на докази. Медицината заснована на докази, овде има само инструментална улога да го заштити уставното право на жената, односно да обезбеди негова реализација. Докторите немаат улога на Господ и да заменуваат волјата на, на жените во, во тој дел. А законот им го дава токму тоа право. Во низани станции, особено ние и комисиите каде што се, буквално докторите се тие, па уште заедно со социјален работник, па без никаков експерт за човек и права да одлучуваат за нешто што е уставно загарантирано слобода и право на жените. Благодарам. Господја Адела Попстафанија, повелете. Така, бидејќи малку одстапуваме од прашањата и од тезите, повеќе одиме од друга страна, јас ќе одам апсолутно на прашањата и одговорам конкретно. Со измените на законот 2013 година, абортусот е достапен за жени во Македонија, дали законска регулатива се грижи за здравјето на жената? Апсолутно. Сега е впишано дека пациентката мора да има направено ехо преглед. Тука, да ви кажам во однос на ехо прегледот, бидејќи така ми беше еден дел кој што го прочитав од законот и морам да кажам дека независно од се, пред да се влезе со килите, пред да се изврши, да се почне со интервенција,
пациентката мора да имаме направено ултразвучен преглед, заради што мора да се види плодот, матката и како е поставеността на плодот, дали се работи за близначка бременост, која недела е пациентката и така натака. Така што во однос на ултразвучениот едноставен преглед дека кажува дека зошто се бара, зошто се слушне за целата акција на бебето и така натака. Апсолутно тоа е прилог, во прилог зборуваме на нас, конкретно лекарите кои што ја вршиме интервенцијата. Ако земеме дека за ЗАП се бара да се направи снимка на ЗАП за вадење на ЗАП, значи овдека зборуваме за интервенција кога се влага како нож. Така што тоа е тоа. Во меѓувреме, токму заради тоа сметам дека и ограничувањето на бројот на абортуси еден годишно оди во прилог на тоа дека може да се припреме матката за нова бременост, а во исто време треба да се направи самата жена да почне да сваќа како треба и зошто треба да биде една година. Зборуваме за царски 22 години, овдека една година. Значи тоа ограничување оди во прилог на мајката. Во однос на мерките кои што е, како што кажувате овдека, 3 дена на чекање, пристрасно советување и така натака, мерките сметам дека не се популистички. И дека единствена причина за донесување е тоа што треба да се разгледува за заштита на човековиот живот. Овде станува збор за два, значи за две особи, може би и три. Мајката и нејзиниот плод што треба утре да биде дете. Што значи ова сето? Пациентки често пати доаѓаат под притисок доколку е непланирана бременоста поради социоекономски причини, различни убедувања. А во меѓувреме и дали е погодна возраст да се реализира како мајка, жени кариеристки или друг тип на убедувања, односно причини кои што самите себе се ги заделе за да не ја износат таа бременост. Интервенцијата што треба да се изврши по 3 дена е само можност да од тој прво условно кажан шок за непланирана бременост пациентката со ладна глава размисли дали се уште сака прекин или не сака прекин на бременоста. Советувањата не се пристрасни, туку се разумни. Значи, во поглед на тоа сме имале ситуации кога пациентката кога ќе се изврши одредената интервенција станува од стол, рипа или се кае, а многу пати посетува и психолог или психијатар. Така што апсолутно тука е тоа. Сметам дека во однос на да се планира семејството, сите знаеме дека не го нарушува правото нито една индивидуа со тоа што се регулира. Но настанатата непланирана состојба во нивниот живот. Индивидуата самостојно донесува одлука за која има уставно право, истата не е ставена пред милост и немилост на институциите. Туку напроти, здравствената установа не пречи на должна да изврши интервенцијата доколку индивидуата тоа го сака. Благодарам. Господи Шахпаска, повелет. Благодарам. Предходно во дебатата беше спомнато начинот на кој што овој закон е донесен. Донесена е поскратена постапка. Поскратена постапка се носат закони кои што не се обемни закони со кои што се врши на дополнување на некој претходно законско решение со цел да се подобри неговиот квалитет. Меѓутоа, вие да донесете закон за вакво прашање без да биде направена една темелна правна, филозофска, етичка, па дури и медицинска анализа е недозволиво. Ова е прашање на кое се кршат копија, како што кажав, и традицијата, и концептот за човекови права. Требаше да биде отворена широка, јавна расправа, да се слушне мислењето на јавноста, да се слушне мислењето на експертите и секако, но оние кои што се најзасегнати со носењето на овој закон, жените во Република Македонија. Со овој закон никако не се подобри и не се олесни пристапот на жените до остварување на правото за слободен избор за прекин на бременоста. Неболозни се одредбите за тоа дека треба да одлучуваат комисии дали треба или не треба да жената изврши абортус. Јас тука го поставувам прашањето и за материјалните тросоци на кои што се изложени дел на жените од рурални средини кои што треба да патуваат во градови оддалечени 150 до 200 километри на разговор, на преглед кај една комисија, да чекаат 3 до 7 дена затоа што максималниот рок на кој комисијата треба да даде одговор е 7 дена, па потоа да се оди на второстепена комисија, периодот на да се изорганизира и да се стигне до институцијата, значи губење на време, и стигнуваме до законската рамка од 10 недели, кога веќе е забрането да се изврши абортусот. Понатаму околу советувањето. Како не е пристрасно советувањето, кога на пациентката и се прави ултразвучен динамичен преглед со кој жената се изложува да ги слушне тоновите на плодот.
Дали тоа не е пристрасно? Дали тоа не е сугестија да ги слушне тоновите на детето и потоа да донесе одлука? Тука директно се влијае врз нејзината совест. Значи, сметам дека ова представува директно кршење на човековите права. Според Обединетите нации, правото на абортус е издигнато на ниво на основни човекови права, а нивното кршење представува тортура, представува еден од облиците на насилство врз жените. Многу бабо кажа професорката, се крши и законот за заштита на правата на пациентите. Сите пациенти, вклучително и жените, имаат право да одбијат информирање со собствената здравствена состојба. Исклучок е само тогаш кога се работи за животот загрозувачки состојби, кои што директно ќе носат штета по незиниот живот. Затоа сметам дека законот донесен на начин на кој што беше донесен во оваа држава без широка дебата е многу погрешен, треба комплетно да се разгледат сите опции, кршење на сите уставни за гарантирани права кои представуваат темел на оваа држава, меѓутоа и правата кои Република Македонија како потписник на бројни конвенции ги има подпишано и треба да ги имплементира во своето законодавство. Благодарам. Ви благодарам. Цветен Повелев. Се го заборев прашањето, затоа ќе раскажам на преписка на социјални мрежи која што има. Мене наистина ме фасцинираат оние моменти кога честопати противречни политики кои што ги застапуваат истите луѓе, вообичаено од левицата, доаѓаат во контакт и продуцираат наистина несакани резултати што исто така обично се случува. Имав еднаш дискусија, всушност дискусија во која што упаднав на некои од социјалните мрежи која што воде наши граѓани, сам беспрекорни левичари, кои што живеат во една европска држава, едната од политиките која што ја промовираат секако отворени граници, тоа е сега популарно кон третиот свет, кон сите држави. Од друга политика која што ја промовираат, се разбира, може да претпоставите, правото на неограничен абортус, при тоа неограничен или и по пол, и по, нели, независно од состојбата на бивето и така натаму. Реакцијата која што ја забележав беше дискусија, беше државата каде што живеат на случајно нов феномен со доаѓањето на со зголемувањето на процентот на имигрантски семејства пред се од муслимански земји каде што се почитува да си има машко дете, не се преферира девојче. Расте процентот на абортуси, нели селекција по пол. Едноставно таткото ќе реши дека женско дете не сака да се роди, мајката веројатно, нели, проформа има право на глас, но де факто не верувам, веројатно таткото ќе, не, сопругот ќе каже која е нејзината конечна одлука дека тоа треба да биде абортус. Се беше интересно, дел од луѓето кои што учествуваат во оваа дискусија беа навистина згрозени од оваа селекција водена навистина од примитивни средновековни мотиви. Друга страна, нели, мојот став беше и ставот на дел од другите учесници беше подобра вариант. Тие принципиално подржувате абортус on demand, по потреба, по желба на, е, да речеме дека мајката се согласила. Не ли ви е јасно дека ова е една од логичните последици на политиката која браните? Ова го кажувам бидејќи малку се зборуваше за историските, историското потекло на оваа пракса и незиното омасовување и популаризирање, ако може да се искористи тој збор. Дека меѓу другото една од целите на кои што поради кои што оваа пракса била популаризирана е расна селекција. Една од главните популаризатори на оваа мерка Маргарет Сангер е позната како расист, која што давала изјави и пишувала за тоа дека инфериорните раси, хендикепираните лица треба да бидат одстранети од генетскиот базен кој што ги имаме тука. И популаризирала отворање на клиники за спроведување абортус токму во гетата, во населбите на афроамериканците. Може да се каже дека, нели, да го помериме успешноста на нејзината визија и желба, дека е една од најуспешните лица во историјата. Денеска статката на абортуси кај малцинствата во САД, во, ето сега, имаме пример во Европа, е навистина неверојатно висока. Благодарам. Светина, Ана Повеле. Благодарам.
За да се добие појасна слика, оти овој закон не е во интерес на жените, не треба да се анализира само неговата содржина, туку и контекстот во кој тој се применува. Конзервативна и осиромашена земја во која јавното здравство е во голем степен уништено, а она здравство кое се уште постои, ете стопат ме достапно за оние кои живеат во помали места, имаат скромни финансиски можности или не можат, или едва можат да отсуствуваат од работа. Понатаму, ова е земја во која јавниот простор е преплавен со религиозни пораки, иако Македонија е официјално секуларна држава. Пораки кои повикуваат на раѓање секогаш, а абортус никогаш. И се присутни во сите владивни кампањи на ова и сродни теми. Дел од контекстот е недостатокот на ефтина квалитетна контрацепција и неутрално образование за десината употреба, како и неутрално образование за предностите и маните на раѓањето деца и мањето абортус. Контекст и отсутството на законска регулатива која ќе има возможни на мажите равноправно да бидат вклучени во грижата за децата и домот. Ова е земја во која таблетарниот абортус не е легално достапен, па жените биваат подложени на оперативен абортус кој е подизичен и емотивно потежок. И содржински законот е проблематичен на повеќе основи, но тука би ги издвоила одредбите за поднесување барање, задолжителното советување и периодот на чекање од 3 дена. Дури и барањето да е само проформа работа, тоа психолошки оптоварува жената, оти ја става во улога да мора да објаснува и да се правда. Особено индикативно тоа што Министерството за здравство покрие образецот за ова барање, како што змија да се ги крие нозете. Па не можемо страна да знаеме што всушност бремената жена треба да изјави и да потпише. Понатаму, ако се погледе правилникот за задолжително советување, станува јасно дека не станува збор за неутрално нудење на информации, туку жената се одвраќа од решењето абортус. Тоа одвраќање се врши преку задолжителниот ултразвучен преглед, при што на жената мора да се покаже плодот, да се пушти звук за таа да го чуе срцебиењето. А при тоа не пишува што треба жената да чуе кога плодот се уште нема развиено срцебиење. И тука е едно од перфидните работи на советувањето, како секој плод од најсамиот зачеток да има срцебиење, што не е точно. На крај, законодавецот изразува сомневање. Сомневање во способноста на жената за расудување, па ја остава да подразмисли 3 дена. Нешто што не се бара за интуитна медицинска интервенција и што го големува ризикот од зафатот. Таквото одложување значи повторно излегување од работа или од дома, трошење време и средства. Што со жените кои немаат таква слобода на движење или таква финансиска слобода? За крај, отежнувањето на легалниот абортус не доведува до зголемување на бројот на родени деца, до зголемување на бројот на нелегални абортуси, кои често се опасни по здравјето на жената. Отежнатиот пристап на жените до абортус значи нивен, олеснет пристап до смртта. Не, законот не е во интерес на жените. Благодарам, Ана. Го отвараме третиот круг на реплике. Секој од говорниците има право на реплика во трајање од 2 минути. Госпоѓа Каролина Ристовастер од Повелете. Не потсети докторката Словона што го спомна за пристрасното советување и баше прашава на вели, па јас не ги советувам пристрасно, ама докторката не знае дека во законот пишува за полезностите на бременоста да се каже, а за лошите последици на абортусот, односно ризиците. А дали бременоста нема исто така ризици? Значи, не балансирано советување би било, ова ви се опциите во однос, односно ризиците за абортусот, ова ви се ако се одлучите да ја продолжите бременоста. И при тоа, жената сама да одлуча, не, самата формулација за задолжително советување е контрадикторна, зато што тоа сугерира, советувањето сугерира доброволност, а не задолжителност. И особено што на предходно што го спомнав дека тоа се бара само на жени, за жените со деловна способност. Ако е старател кој што треба да одлучи за малолетно лице или за личеста ограничена или одземена деловна способност, тие 3 дена не важат, па ајде рефлектирајте што значи сето тоа. Историски жените дури биле третирани рамно, исто како малолетниците, се уште дан ветер се сведени, значи сме прогресирале ние во нашето законодавство во тој дел. Во однос на целата нарација на законот, секаде сите овие кривини, подмолни, подместнивања за ограничување од земањето се во заштита на здравјето и животот на жената. Ама погодете што? Во Уставот на Република Македонија, тоа е нешто што не го допревме, затоа и се јавив највише за реплика,
право и обврска на граѓанинот, односно на граѓанката е да се грижи за собственото здравје, и тоа право и обврска е ограничено само со здравјето на другите граѓани. Значи државата може патерналистички, ако веќе го злоупотребиме тој збор како што има амбиција во овој закон, да се постави само кога е во прашање здравјето на, другите луѓе. Во однос на собственото здравје важи онаа песната од Бијело Думе, се корисна собствената штета. Значи, во крајна линија, вие самите лучувате, затоа во законодавството, ако сакате да ви дам аналогија, ако се обидете да се самоубиете, никој нема да ве казни, затоа што вие сте суверена собствениот живот и здравје, дури во најекстремна ситуација. Благодарам. Господја Адела, поп Стефанија Павелев. Господја Адела. Значи, јас морам да ја одговорам на господи Астерот за тоа што апсолутно и предходно, пред да биде донесен законот, како за многу други работи постоела информативна согласност која што им била давана на пациентките, уште пред интервенција да биде подпишана. Што значи тоа? Биле информирани за предностите и негативностите кои што може да биде, значи за компликациите, што значи самата бременост ако продолжи понатака и што значи абортусот. Така што апсолутно во законот може да постои некоја друга законска рамка за која што е вметнато, ама и претходно ние сме ги информирале. Во однос на ултрасонографскиот преглед со срцевација дали има или нема, ќе ви одговорам тука многу многу просто, заради што ние самите како лекари гледаме прво дали има срцевација, заради паричниот момент под прво. Ако бебето нема срцевација, во дадениот момент тоа не подлежи на плаќање, значи абортусот е бесплатен. За разлика од ако има срцевакција што се плаќа, тоа е во моментот тоа. Ние независно и пред законот исто сме го правеле. Заради едниот што ќе биде медицински абортус, а другиот абортус ќе биде по волја. Така што овде има многу работи кои што професионално можеме да ги зборуваме. За разлика од тука ако мешаме други работи. Тоа е. Ви благодарам. Господи Шапхаска, повилет. Повторно мојата реплика ќе биде упатена кон докторката, иако мислам дека нема да има простор да ми одговори, пошто веќе реплицираше. Податоците кои што предходно ги изнесов за бројот на абортуси представуваат податоци за легални абортуси, тие се изведени од Заводот за здравствена заштита на Република Македонија. Толку околу тоа. И овој закон представува дискриминирачки акт за жените. Зошто? Затоа што единствено за интервенцијата прекин на бременост се поднесува барање. Во медицината постојат многу посериозни зафати кои што имаат далеко сежни, посериозни последици по здравјето на луѓето, за кои што не треба да се поднесе барање, па за тоа да се одлучува комисиски, за да се оствари таа интервенција. Пациентите пред секоја интервентна процедура во медицината подпишуваат само согласност дека сакаат тоа да се преземе во корист на нивното здравје, меѓутоа никако барање. При подготовката за денешната дебата преку истражувањето дојдов до сознание дека во сите држави каде се носат вакви прохибитивни закони, жените посегаат по абортус на нелегален начин. Со тоа, колешката ќе се согласи со мене, ги зголемуваме ризиците по здравјето на жената. Прво, не знаеме во какви услови се прават и абортуси. Второ, не знаеме колкава е компетентноста, колкава е стручноста на лицата што ги извршуваат и абортуси. Трето, тие жени се изложени на непосредни ризици од компликации, вклучувајќи ротура, прснување на ѕидот на матката при самиот акт на процедурата, до појава на инфекции, до појава на сепса и оно што никој не го сака, фатален исход. Никаде во светот не можете да дојдете до бројката на легални абортуси. Зошто? Затоа што никој не води таква статистика, бидејќи ќе биде санкциониран онај доктор, она лице кое што ќе ја изврши. Затоа, ако го зборуваме за бројки, за абортуси, дека се зголемило бројот на абортуси кај млади жени под 20 години, тоа се се податоци од релевантни извори, односно од Државниот од Заводот за здравствена заштита и податоците од Државниот завод за статистика. Благодарам. Ана, сакаш реплика, повеле? Коментари. Првиот, кога зборуваме за рокови, знаеме дека првостепената комисија колку дена има рок да одлучи, второстепената и слично. Знаеме дека секој ден што се одложува, абортусот станува поризичен.
Не треба да заборавиме дека иако комисиите може да имаат законски рок да одлучат во врска со абортусот, што ќе се случи ако тие не го испоштуваат законскиот рок? Министерот за здравство требаше во рок од година дена да го донесе правилникот за советување. Тој закасни, закасни цели 3 или 4 месеци. Што му се случи? Ништо. Кој нема да ги гарантира на жената дека комисијата нема да закасни 3 или 4 месеци со донесувањето одлука дали може да абортира или не? Не сме да се заборави контекстот на непостоење на правна држава во кој живееме. А второ, кога зборуваме за абортусот на барање, да, едно од тие последици што јас лично ги сметам за несакани е ситуацијата кога некои жени абортират затоа што плодот е женски. Затоа абортусот, правото на абортус, заложбата оди паралелно со заложба за сеопфатно сексуално образование, за напредување на односите меѓу родовите, за равноправност, во кој ќе стане ирелевантно дали детето е машко или женско, дека да има поголема вредност ако тоа е машко или не. Ние бараме да се отстрани потребата, сушност, долгорочно од абортус, само затоа што детето не е со посакуваниот пол. И краен коментар. Јас не зборувам против тоа докторите да извршат ултразвучен преглед. Поради компликации, поради утврдување дали кој вид на абортус ќе биде, дали ќе биде бесплатен или не. Зборуваме тука за одредбата, за тоа што жената треба да го види плодот, треба да го чуе срцебиењето, кои се перфидни начини, суптилни перфиди да се таа одврати од абортусот. Не зборуваме воопшто за докторите. Сваќате, тоа е суштинската разлика. Не ви го спорам вас правото да видите. Ви благодарам, Ана. Цветин Повеле, 2 минути. Рековте дека бебето може да биде машко или женско, не ми се верува дека сте вака полово-бинарни цис-нормативни. Верува шега дека добро ќе помине вахера, не? Не е баш простор за шеги. Наистина, зборуваме луѓе, значи, за процедура, која што зборувавме дека треба, дека докторите се обучени и дали заклатва меѓу другото да заштитат живот и да не му наштетат на пациента. Зборуваме за процедура во која што детектираат срцебиење, што е тоа ако не е живот. Од нив се бара во таа процедура да употребат сила и да го прекинат тоа срцебиење. Ја не верам дека било кој лекар волно пристапува на таа процедура, може би нели, само што зборуваме за правото на избор на мајката. Би требало може би информативна кампања по која што и лекарите би било информирани дека имаат право да одбијат да учествуваат во таква процедура. Мислам дека тоа е стандардна пракса на приговор на совеста на лекари кои што не смеат да одбијат животоспасувачка процедура, но ова е нешто што се прави по избор. Дефинитивно не е животоспасувачка, напротив. Така да, мислам дека тоа би било може би еден интересен аргумент. Понатаму само би се осврнал кратко за сексуалното образование. Како што не им верувам на моите блиски, идеолошки собраќа и посестрени да наметнуваат идеи на урбаните убави деца од центарот на Скопје. Исто така не би сакал никој мене да ми наметнува, односно на моето дете, да му наметнува образовни решенија. Ние имаме искуство во кое што со долг децениски, повеќе децениски систем, во кој што образованието било користено за наметнување на идеологија, етничка припадност и така натаму. Едната мерка која што беше воведена во изминатите години, која што може да се каже дека навлегува правото на родителите да селектираат, да го организираат образованието на своите деца, беше воведувањето на веронауката и тоа беше избор. Се инсистираше на тоа дека не може ниту еден родител да се натера своето дете да го натера да посетува веронаука. Мислам дека дефинитивно ова би било случај. Од кога завршија сите три круга со дискусија на говорниците околу поставените тези, сега оваа дебата се утвара за прашање од публиката, само да ги кажам правилата. Прашање од публиката има време 15 минути, ќе слушнеме неколку прашања, па потоа неколку одговори, така 15 минути. Ве молам да ви бидат кратки, јасни и концизни прашањата. И да кажете до кого се упатени говорниците, исто така ве молам за кратки, концизни и јасни одговори. Повелата,
повелете, господин Прв се појави, мислам дека имаме шитачки микрофон. Само малку, може напред тука. Добро, повелете. Следно. Моето ќе биде... Ще не, да? Моето ќе биде повеќе како констатација, мислам, отколку како прашање. Едно ќе биде кратко до докторката. Најпрво, мислам дека не сум единствениот што има мислење дека вечерва господина Чилиманов е малце како залутанов дека помеѓу нас. Мислам дека не сум единствениот. Поради тоа што и си самиот кажа, јас не сум експерт за тоа, исто како јас да отидам на надпревар за свирање клавира, не знам да свирам, ама добро ќе пробам. Не е можна, може ќе свирам, не знам. Така да мислам дека Македонија 25 години се умори од луѓе кои што сметаат дека се експерти за се. Експерти кои што се знаат се да кажат за името, експерти за политика, експерти за абортус, експерти зошто птиците зимно време летаат на југ и на што уште. Ве молам, ако можете сите овдека кои што седиме саат и пол да не одморите. Тамо каде што сте експерти на вистина, во ред ке ве слушаме на сите наши телевизии, но мислам нека вечерва реално не требаше да бидете меѓу сите овие останати соговорници кои што се припремиле одлично за оваа дебата. Прашање? Моето прашање ќе биде само до докторката, која што на самиот почеток кажа дека во одредени ситуации кога доаѓаат жените кај нив на, значи, на советување, дека ги советуваат жените да не извршат абортус кога тоа не е потребно. Што според вас представува тоа ситуација кога не е потребно да се изврши абортус? Благодарам. Може микрофонот тука напред? Микрофонот тука напред? Здраво. Јас сакам да кажам на тоа што господин Шеманов кажа дека ние во Македонија сето тоа овие теми левичарството укина се. Во таа Македонија што живеам јас, не знам во таа која што живеете вие како е, но таа што живеам јас, за овие теми, за тие други што вие говоревте денеска, хомосексуалноста и сето друго, нешто од нешто Македонија е old school, но оди кон Stone Age. Толку знае. Прашање? Прашањето мое е дали вие чувствувате грижа на совест на сета тоа сперма што сте ја потрошиле на акт на мастурбација, дека тие ќе може да бидат денеска индивиди. Поради технички причини од тука сега ќе продолжиме со дебатата. Кажете ми уште нека поезда, повелата? Добар вечер. Така се, останатите не се представија двајца, јас ќе се представам. Се викам Емилија Аладжајкова и имам едно кратко прашање. Дали постои можност во Република Македонија да се донесе закон за забрана на абортусот? Значи, мислам за целост забрана на абортусот. Извинете, до кого ви е прашањето? Па не знам, јас лично не еве, не, кој сака, кој сака може да одговори. Одиме... Таму имаш дуда? Ајде уште едно прашање, па одиме со одговори. Фала. Јас не би поставал прашање, меѓутоа искрено првпат вака се дискутира толку јавно и толку отворено за оваа тема и само морам да кажам искрено восхит кон сите жени во оваа држава и во оваа општество, бидејќи јас навистина не би се чувствувал ниту половина живам во вашето тело удобно, кога некој хетеронормативен министер ќе одлучи да чепка во мојата матка и да ми кажува дека треба да раѓам деца и да ме претвори во апарат за расплодување на оваа држава. Фала. Одиме со одговори. Мислам дека првото прашање за вас, докторка. Повелата?
Значи, кога не е потребно да се изврши абортусот? Многу комплексно прашање на кое што одговори има многу повеќе од предвиденото. Колку време? Добро. Значи, вака. Кога не е потребно? Зборуваме тука дека и самите да знаете колку е поместена границата на стара првородка, односно на тоа кога жените почнуваат и кога се осеќаат спремни за раѓање. Кажа предходно дека нели, самата кариера, самото тоа што е образование и тоа што е апсолутно предходно, ако била границата 28 години за стара првородка, сега е повлечена на, односно поместена на 35, а веќе по некои протоколи оди на 37, заради што веќе тестовите се многу повеќе, јас мислам дека самата жена кога ќе дојде на абортус, ако га гледаме дека има нели повеќе години, 30, 28, 31, 32, тука веќе не навлагаме, кога економски во состојбата да го направи, советуваме да може таа бремена да се продолжи понатака. Тоа беше одговорот на прашањето, кога ние кажуваме што кажуваме од момент. Значи, секога советуваме, ако има шанса да се задржи таа бременост, и ако има причина во моментот, и ако може да го одгледува тоа дете, посебно зборуваме за постари пациентки, да може да се задржи бременоста, бидејќи сепак тоа е милиетика и Хипократова заклетва. Благодарам. Второто прашање, повелам. Второто прашање, Цвите, дали би сакал да одговориш? Таа шига беше смешна, Монти Пајтон која прават пред 20 години, одамна беше тоа. А за другиот сотворник, навистина не знам толку тешко му паѓа моето присуство тука, не ве вратат нешто тука. Моја работа не е, навистина, не сум експерт за медицинските прашања, не сум жена за да коментирам. Моја професија и задача е, нали, и специјалност е провоцирање на затворени умови. Не ве, се паѓа тука. Благодарам, Каролина Ристоастер, од повелето за третото прашање. Поептен отворен ум, да му одадам, кој скритикуваат Цвете, не знам тоа, и самија душа беше искрен и кажа дека Апла не го не прочитал законот и ништо, меѓутоа, за разлика од многу други, вклучително и тие шо ги носеа овие закони, отворен е за дебата и да се соочи со луѓето. Така, има тука една теза, мислам дека не држи до никаде во смисла за експертизата. Збориме луѓе за човекови слободи, права на граѓанството, тоа сме експерти сите. Значи, едно е за правните аспекти, едно е за ова, за она, за медицински, така натаму, меѓутоа во крајна линија сите не треба да сте експертирате за тоа што е ваше уставна слобода и право. Така да, а нормално во размената на аргументите ќе се види што е, што и како е. Значи, ете, Цвете, доволно затворено и отворено. Добро, што се однесува за законот за забрана на абортус, има два одговори ова прашање. Во нормални и демократски држави и во ненормални и недемократски држави. Во нормални и демократски, иако ја го одговори предходно, ама и ве сега уште еднаш, во нормална и демократска држава, ако сакате да го забраните, ќе донесете устав како оно што е во Ирска, патем 4-5 држави се во Европа, откако што едната е Ватика, нели? Сите други имаат закони како нашиот од 70-тите години. Значи, во такви држави така се забранува. Морате устава да го смените за такво нешто. А во ненормални и недемократски држави тоа го правите на подмолени, кукавички начин, како што објаснав цела вечер. Паска, сакате да одговорите на прашањето? За сите беше поставено. Мислам, тука присутите не е добро позната регулативата, односно начинот на кој што се носи законска регулатива. Најчесто законите ги предлага владата, затоа што ја го добила мандатот од луѓето за да предлага и носи закони во оваа држава и потоа законите доаѓаат во законодавниот дом. Меѓутоа има постапка за иницирање носење на закон или пак претениците во собранискиот дом. Оно што представува проблем е начинот на кој се предлагаат законите. Значи,
кога закон се носи низ една нормална, демократска процедура, кога има простор за да се чуе мислењето на пошироката, тие закони се исчекува во квалитет, не само како бројка. Не е квалитет на Собранијскиот дом ако се донесат 100 закони на една седмица. Поентата е колку вие квалитативно ќе ги подобрите областите во која, за кои се носат тие закони. Додека проблемот со законот по скратена постапка е многу мал. И затоа, кога се подготвував за оваа дебата, слушнав дека сепак во Собранијската комисија за здравство во 2013 година била одржана една јавна расправа. Меѓутоа, просторот во кој што таа јавна расправа се одржала бил многу краток, затоа што и временската рамка е многу кратка за да вие соберете експерти и прозвани луѓе да може да го изнесат својот став. Може, се може да се направи со добра волја, со добра желба и со искрена намера да се застапуваат интересите на луѓето. Благодарам. Благодарам. Ана Повелев. Во врска со можноста за промена на законот, да, секогаш не може да се оди и во друга насока. Она за што да сакам да го искористам моето време е да повикам како и секогаш на поголема граѓанска будност и следење на она што се случува и во врска со законите, повнимателно исчитување на медиумските записи, исчитување на стенограмите од парламентарните седници кои се достапни нели бесплатно на сајтот на Собранието. Исто така повик и до сите новинари, новинарки, колеги и колешки од владините организации за прецизно информирање во преска со законите, со постапката. Например, кога јас анализирав до каде се дојде на уставните измени, кога беше за пакетот за дебатирање, постоја голем број новинари, новинарки и активисти кои нема активисти да разграничено дали всушност тие уставни измени на крај се донесоа или не. Имаше многу лажни информации, погрешно формулирани работи. Така што кога повикувам на граѓанска будност, повикувам и на прецизност и повикувам сите оние лица кои во скопот на своите магистарски, семинарски, докторски, дипломски работи може да работи анализи на закони, на процедури, тоа да го сторат. И на бистина на нас ни треба, особено во изминатиот период, изминативе 10 години, ни треба добри анализи за тоа како демократијата суптилно, суштествено, чекор по чекор се подкопуваше. Благодарам. Како да одговорите на прашањето од законот за абортус, што беше поставено? Цвете? Добро, одиме со втор круг прашања од публика. Повилата? Јолда. Добро вече. Значи, не можев да не станам и да не кажам нешто како професионалец, јас сум гинеколог. Малку јасно, зошто не треба да се забрани абортусот? И зошто во 70-тите години беше донесен? Затоа што пред тоа жените одеа на нелегални, односно на криминални абортуси. Има разлика меѓу криминален и нелегален, односно илегален. Криминалниот го прави нестручно лице, со игли, со перца, со не знам што, а илегалниот се прави во установа која што не обезбедува грижа за пациентка. Е сега, што се случуваше пред 70-тите години? Жени кои што правеа криминални абортуси завршуваа со сепси и со смрт на клиниката за гинекологија во Скопје. За да се спречи тоа и во цела Југославија, бидејќи тогаш беше Југославија, се донесе таков абортус. Едно како право на жената, тоа што жената си го извојува, и друго како право на граѓани. Да има право да одлучува за собствената, собственото тело и за да ја реализира собствената волја. Независно дали таа волја и е наметната од социјални причини или било какви други причини. Значи, бременоста не е несакана, е непланирана. Зборуваме за непланирана бременост и за непланирана бременост. Се извинувам, прашање? Прашање. Ха. Прашање. Прашање би било до целиот аудиториум. Дали за вас не е лицемерно да се зборува дека неколку клетки што ќе ги отстраниме чувствуваат болка и затоа треба да имаме грижа на совест. А треба да дозволиме да пораснат во човек кој што после ќе го тепаме. Дали од негрижа, социјална, дали здравствена или било која друга. Добро вечер, јас сум Аревски Горијан. Имам едно стручно прашање до господин Чириманов. Се шевам нормално.
Прашањето било некој од дамите да одговори, тоа е две прашања. Првото е, пошто не сум го прочитал законот, како и вие, само мене ме интересира за разлика. Дали има обврска таткото, тој потенцијалниот татко да биде информиран и дали мајката, потенцијалната мајка се советува со него? Тоа е едно прашање. И второ, што мислам дека одговорот е не, ама сепак да прашам најратно докторката, ќе знае да ми одговори, доколку девојката е трудна, дали медицината, тоа е валјда тешко, ама чува пред медицината, е возможно тој плод да го префрли нека друга што сака да го чува плодот? Не. Благодарам. Замолам за внимание, прашање нека? Не, не, прашање туку само реплика. Медицински е докажано дека тоа купче клетки, кое што е бебе во утробата, чувствува болка веќе во третата недела со почетокот на срцебиењето. Прашање? Добро, нема. А, еве, уште едно прашање таа страна за кого? А. Моето прашање до докторката Пуп Стефанија. Мене многу ме интересира каде постојат тие бесплатни гинеколошки прегледи, како спомнавте дека ги има. Јас не знам, плаќам одамна државно и плаќам минимум 1000-2500 динари за основен преглед за гинекологија. Жена се бесплатни, почнувајки од бесплатно, зборуваме во терцијерна здравствена установа, како и климатичниот гинеколог. Значи, тоа е за бремена жена. Гинеколошкиот пакет на услуги не спаѓа во ова, само акушерскиот пакет. А бидејќи зборуваме абортус, нели автоматски тоа е бременост. Второто прашање што требаше да го одговорам беше дали се советуваат таткото, така? Потенцијалните мајки или потенцијалното тоа го ставаме на жената, не кажуваме дека ке жената е уставното право во секој случај. Така што апсолутно таткото, ако сака, е вклучен во процесот, ако не, каш не е вклучен. Како? Жената. Тоа апсолутно е право на девојката и право на жената, нели зборувавме като уставно право на особата која што е бремена. Така? Не. Значи, префрлањето или клетките тие, пета, седма недела, како што се зборува, нели народски, не постои можност за префрлање како донор. Тоа може само со донор, односно со друга особа, но тоа е сосема нешто друго, не е врзано со ова. Закажете си мој пармин. Знаете, по никој од прашањата се гледа, дека уствари тиката и стратегијата на тоа што нашиот законодавец сака да го направи и му успева. Значи, темата за сперми, за кога почнува животот, кој осетја булка, како осетја булка, не знам по кој пат ќе повторам, се теми, ако некој во оваа земја почне да иницира менување на уставот, и тогаш се отвараат тие прашања. Во меѓувреме, тоа е рестијудикатор, што викаат правници, да престојда на работа, имате уставно право кое што или законот реализира или не го реализира и на тоа треба да се фокусираме. Ако имаме некакви поинакви идеолошки сваќања кои што беа спомнати, молам убаво во демократија ќе се иницирате да се смени и уставот, па тогаш ќе ги дебитираме таквите прашања. Што се однесува до татко, прво воопшто овде не станува уште за татковство, и целата проблематика на законот за прекина бременост се базира на биолошките закони и суверенитети на единките, што значи, господинот кој што гледа за таткото, тоа значи дека во моментот на сексуалниот однос, кога ќе еякулира машкото, тука некаде завршува неговата информираност природна, односно се другото
цела, нели карикирам малце, се разбира, се другото е прашање на култура, на меѓусебна доверба, на партнерски однос, на морални односи меѓу луѓето, нешто регулира со право, со закон, туку со други системи на норми што постојат во општеството. Единствено нешто што е новитет во тој правец е сега во, не знам дали следите во германското законодавство, а тоа е во однос на правната предпоставка на татковство во брат или бомбрачно, а дека татко е некој друг на детето, наспроти тоа што предпоставува законот, дека жената има правна обврска да го информира. Надворот, особено во контекст на абортусот, тоа не е случај. Затоа машките мора да го мислат и да сносат својата одговорност до таво кај што им е биолошкиот, кај што им дозволува биолошкиот закон. Едно од прашањата беше до целата публика, а говорниците се дел од дебатата и од публиката во однос на прашањата. Господин Шапаска, вие да не сакате да одговорите во однос на одговор? Ана? Свите? Прашањето беше за економските ефекти, нели, кога се роди детето, во како светки живее. Повторно, значи не... Во? Добро, не знам кој други. Така да, добро. Животниот стандард што го детерминира економијата, потоа ќе влие и на тие други работи, како што да речеме, колку ќе се здвојува за здравство и така натаму. Повторно, че јас мислам дека абортусот не влие до таа мера до која што се представува на стапката на наталитетот. Ми верувам дека ако сите, ако абортусот се забрани, сите абортуси во моментот апсолутно ќе резултираат во деца, на нормално и легален абортус, а воедно не верувам дека нели тие жени кои што ќе бидат принудени да имаат деца, потоа ќе решат нели стапката на родени настрана од абортусот ќе остане иста. Не верувам дека потоа некој ќе реши повторно второ, трето дете и така натаму. Но значи тоа на страна, стапката на наталитетот дефинитивно влијае на животниот стандард, ние сме општество кое што старее, свесни сме дека потенцијалот за економски развој на вистина се намалува, како што се намалува бројот на децата. Дали е пред на образование, на култура, на сексуалната револуција и така натаму, не е толку на абортусот, но дефинитивно, значи, што помалку деца се раѓаат, тоа ние сме посиромашни во целина. Мислам дека овој податок лесно ќе биде да го разберете, бидејќи се зголемува потрошувачката или за постојано население, за здравствени услуги, за пензиски услуги, додека се намалува бројот на идни придонесувачи кон социјалните фондови. Значи, повторно еден парадокс на левицата, на тоа ќе завршам. Не, завршам со парадоксот, значи левицата од една страна бара социјална држава, пензиска, здравствена и така натаму, од друга страна не се раѓаат деца, односно тоа да се почитува правото да не се раѓаат деца. Тие две работи се во конфликт еден со друг. Прашање. Време нема повеќе за одговори на прашања, нема ниту за прашања, за жал. Последниот круг го затвараме со обични зборови на говорниците, секој од нив има по 2 минути, господја Шапаска, повеќе. Би сакала да завршам со следното. На прохибитивни закони не носат корист ниту на една од две од страните вклучени во проблемот. На жените носат сериозни нарушувања на нивното физичко здравје, емоционални, ментални и социјални потешкоти, додека државата ја изложуваат на дополнителни трошоци за да се носи со ризиците и последиците на нелегално спроведените абортуси. Од друга страна се отвараат вакви дебати кои што вклучуваат голем број на луѓе и се создава јас во однос на ставовите која концепција заштитува. Сметам дека законот на начин како што беше донесен во 2013 година во облик и со ставови кои што се наведени во членовите на истиот, треба да биде повлечен. Потребно е да како држава вложиме напор за подобрување на информираноста, посебно на младите генерации, преку воведување на едукативни програми, преку програмен печатен или видеоматериал кој што ќе биде пласиран како преку мас медиумите, така и во образовните и воспитните институции,
со вклученост на граѓанскиот сектор. И трето, сметам дека потребно е да се стават на позитивна листа барем две орални контрацептивни средства кои што ќе бидат достапни на оние на кои што им се потребни. И при тоа се согласувам со тезата дека тоа треба да бидат квалитетни средства кои што ќе бидат набавени низ една транспарентна процедура, каде основен критериум при набавката ќе биде квалитет, а не како што е досегашната практика во Република Македонија, кога се купуваат лекови, посебно инсулини, основен критериум представува цена. Во оваа држава, во процесот на јавни набавки, единствено квалитет како субјективна категорија учествува во формирањето на цените на промотивните реклами, за кои сме сведоци дека оваа држава, оваа влада, потроши грдна сума на средства. Благодарам. Ви благодарам. Господи Адела Бокстапанија, вашите завршни две минути. Јас ке го кажам следно, докако ликар со професионален однос кон работата, но и како човек со своја филозофија, со изграден став кон сето она што го чини животот битен и квалитетен за живење, во време кога скоро речи си се измислено и во време кога било кога од повеќе предходно можеме си наштетиме на било кој начин, алармот за абортус е неверојатно битен. Секој здраворазумен човек ќе забележи дека сите нови инкорпорирани стапки во законот се само претучување на праксата во пишано слово. Пракса за која предходно никој не реагирал. Да, додадени се два елементи кои што бодат очи, задолжително советување од три дена, но тоа не значи одложување на интервенцијата во ситуација на, на загрозување на состојбата кај пациентката, која покрај тие три дена ќе остане на ставот да го направи абортусот. Ова е самостепен на предпазливост механизам кој државата го ставила како задолжителен, поради неглизани с годините за пациентките кои се покајале во животот поради избрзана одлука, пациентки за кои потоа психолозите биле задолжени ги третираат или пак како последица на интервенцијата пред нив која што останала. Неможност да останат повторно бремени и да немаат поколенија. И втората новост, дека се ограничува правото на повеќе абортуси во годината, зашто како стручно лице гинеколог сум целосно согласно да спектно штетување на ендометриум на матката, кој во наредната скоро извршена интервенција може да направи сериозни дури и фатални последици по здравјето на мајката. Сите борци за човекови права и правото на абортус нека своите анализи, меѓу другото, нека ги засноваат и на медицински аргументирани ставови, зашто последица од промашена фарба на фризерни прави секирација и естетски проблем. А последиците и грешки од абортусот може да доведат до животни проблеми, до фатален исход. Благодарам. Господја Каролина Ристовастир, повелете. На нашата докторка тука и се беше, знаете зашто? Зато што законот им дава на докторите улога на Господ. Нешто што вообичаено со медицинската етика е забрането, и ако го погледне убаво законот за заштита на пациентите и самите протоколи, етички протоколи за медицината, го комплекска доктори. Да, овде имате докторите по овој закон, а и шо ве советуваат па чекате. Имате одредба во која што дури и преди тие 10 или кои во нас наводно имате апсолутно право да ви речат заради здравје и живот, не можете да вртите. Има таква законска основа. И оно што не го спомнавме до сега, нешто што го дозволат дури и најогорчените противници на правото на абортуса, тоа е во случај на силување, обљуба на немокино лице, обљуба на малолетник, инцест, малформации, така натаму, кои што имате одредба во законот вклучена и е демек многу напредна, а веќе во следната одредба ви вика, ама знаете што, ако комисија од доктори одлучи дека ваше здравје и за вашиот живот е добро да го родите, тоа, тој плод да се развива и типот да го родите, дека тоа е многу добро за вас. Е, значи, замислете каква боговска мок е тоа да одлучувате за, за туѓи живот и жртва на криминално дело и да ве дуплираат во жртва. И чао, пријатно после. Мислам, тоа е, го дава законот. И сега, нашата докторка е многу фина и она цело време зборува за советување. Сигурна сум дека така прави. Ама доктори кои што се повеќе како конзервативци или да не е какви, по
убедувањата и ни уставни закони нема да ја интересира, меѓутоа во самиот закон сега им е дадена основа за тоа да го прават сосема законски. Значи да своите убедувања нас против уставот би реализират и да бидат наводно во рамките на закон. Значи ќе заклучам со тоа да во ниеден момент дека ова е уставна слобода, уставно право и сите медицински протоколи и мислења експертски на докторите се само во функција на како да го реализират уставното право, а не да го субституираат уставното право. Благодарам. Цветин, повели твоите завршни. Ке судјавам со тезата за економскиот импакт на стапката на прираст, кој што повторно ќе кажам, кога ја коментирам, внимавам да не ја коментирам во контекст на буртус, меѓу другото, и затоа што сметам дека не е толку релевантен. Дефинитивно, значи, направив еден графикон, графикон за семена, за структурата на населението која што постоела во моментот кога се воведувани политиките на социјална држава. Бесплатното во наводници здравство, задолжителното пензијско осигурување, имало структура на постари жители, голема класа на средовечни граѓани кои што работеле и навистина растачка голема стапка на прираст на деца. Денеска структурата отприлика вака изгледа. Имаме едно меурче во средина на последната, да речеме, последните генерации на висок прираст. Прирастот се намалува, додека се разбира, чекам ова меурче се каче горе во старото издржувано население. Како што имаше протести за, нели, за околу законот за абортус, имаше и протести околу законот за плаќање на задолжително пензиско здравствено осигурување за хонорарните работници. Многу едноставно, колку помалку деца се раѓаат во едно општество, толку помалку има идни учесници на пазарот на труд кои што ќе ги плаќаат сметките за пензиско, за здравствено, за населението кое што старе. Толку потешко ќе најдете работа, бидејќи дануците за на потребите на овие населението кое што старе паѓаат на се помал број на граѓани. Така да апсолутно има корелација меѓу високата стапка на наталитет и високата стапка и на вработеност и на просперитет. Апсолутно не е тезата дека доколку некое дете не се роди, ќе има другите кои што ќе живеат во просперитет. Напротив, доколку некое дете не се роди, ќе има помалку за сите. Благодарам. Ана повели 2 минути за завршен говор. Две работи. Првото, околу приговорот совест на докторите, нема сега време да навлегуваме во тоа дали тие треба да имаат право, иако лично сметам за доктор или докторка во јавното здравство дека не би требало да имаат право на приговор на совест. Меѓутоа, искуствата од Хрватска и Полска покажуваат дека штом се воведе приговор на совест, многу често докторите ќе одбијат, ќе имаат приговор на совест во да не свржат бесплатна интервенција, но ќе го немаат истиот тој приговор на совест која ќе треба да ги наплатат на пациентката после работното време да извршат абортус. Тоа е една работа која не треба да ја заборавиме. Втората работа е, што не се спомена денеска, и ако некој од вас го чита мојот текст за анализата на на законот за абортус, исто така се уште не го разработувам, а тоа е поврзаноста на демографските политики со национализмот, што не смееме да забравиме ни во Македонија, ни било каде. Меѓутоа сега зборуваме за Македонија. Во општество каде што постои помалку или повеќе латентна етничка нетрпеливост и насилство, во секој момент може да се зголема, да се направат нови, се конструираат, да се разгорат, за да се подели населението. И исто така, мораме сите политики кои се однесуваат на раѓање, на нерадјање деца, на демографски политики, да ги гледаме и ни стаја призма на национализмот, кои деца сакаме да ни се раѓаат. Правето зборува за раѓање на деца, кои деца сакаат да му се раѓаат. Дали сакаме да ни се раѓаат ромски деца? Кога зборуваме за учество на пазар, и питам, не велам, немој да ме сватите погрешно, не велам дека не сакам да се раѓаат ромски деца. Зборуваме, ако се погледна македонското општество, и ако зборуваме за луѓе кои учествуваат во пазарот на трудот и ке плаќаат придонес, дали оние милион мали дечиња кои секојдневно, буквално ги гледам како јадат од контейнерите, кај што живеам, дали тие идни ромски дечиња ке плаќаат придонеси? Не. Ова општество не се грижи за тие деца. Тие луѓе не се битни на ово општество. И не смееме да заборавиме дека сите демографски политики
гледаме низ призмата на низ етничката призма. За кого зборуваме, кого сакаме да го имаме, кого не сакаме. Благодарам. Благодарам, Ана. Пред да ја одјавам дебатата, ќе ве поканам аплоз да ги поздравиме сите говорници кои што ја прифатија поканата и се одважија да дискутираат вечерва на темата за безбеден и легален абортус. На говорниците ви благодарам што бевте тука, на публиката исто така и ве поканувам да останете тука, бидејќи ќе има мал коктел. И дружењето продолжува. Повелете.